Добър вечер на сите! Добре дойдовте во уште еден подкаст. Да ви кажам искрено, много сум радосен што денес имам ваков гостин пред мене, што ќе направиме сериозно добар подкаст, но почнуваме лававо. Секако сакам да ја прашам прво вас дали сте добри, дали е се во ред. Недела вечер, 20 часот, верувам дека овој подкаст ќе трае повеќе од 2 часа, затоа можете да се отпуштите, можете да се релаксирате со некој сокче, пуканки и верувам дека денеска ќе имаме одличен подкаст. Покрај тоа што верувам дека ќе имаме и забава во текот на подкастот, очекувам дека вечерва Стојанче Ангелов ќе биде искрено дното на душата и за прв пат верувам дека ќе зборува за искуството кое што го преживеа во 2001 и таа страорна војна која што, нели сите знаеме, се случи во Македонија. Пред да го најавам вечерашниот гостин, сакам да се заблагодарам секако на поддржувачите на овој подкаст и сите спонзори кои што, нели без кои што не може овој подкаст да биде на ова ниво. Крусел веќе има новогодишна програма, тоа го кажав и претходниот подкаст. Мислам дека овој последниот подкаст кој што ќе биде во вакво руво, мислам дека веќе одлениот, ако не одлениот, после тој ќе украсиме се што има во Крусел, ќе донесеме туку и ќе го украсиме ова студио. Повторно пиеме од Сач кафе, прекрасен џус од портокал. Инаку во Сач кафе имате неколку пакети кои што се актуелни овој период. Можете да ги погледнете на Сач пици, на Сач кафе на нивниот Instagram профил. Black Friday се ближи, сите фирми прават некој попуст, така и Кабошон. На Кабошон РДЦ на Instagram профилот можете да видите кои попусти ги имат во моментот, некои производи се комбинирани, па дури и до 50%, ако не 50-40%, сигурно имате попуст на одредени производи. Ке си ја поздравам секако мојата забарка Марие од Dentissimo, без која што, вака зајове, немаше да бидат убави. Со неја подготвуваме некој интересна кампања, мислам дека ќе биде околу белење на заби, тоа е оно што го барате сите. Јас ставив порцелански винири, доколку некој од вас го интересира, но повеќе за неја сега го ќе зборувам на Инстаграм. Последен кој што ќе го спомнам секако од спонзорите е AutoWelt. И оно што најмногу го прашувате периодов е дали во AutoWelt може да извршите замена на вашето возило. Апсолутно можете. Како функционира тоа? Функционира со тоа што треба да отидете во кочани со вашето возило, да се направи една проценка, па по тоа тие доколку одговара се и вашето возило е во супер состојба, нели се одредува цена, па по тоа да може да се одреди колку вие треба да доплатите, да го дадете вашето возило, па по тоа да може да земете од AutoWelt. Исто така има опција и доколку купите од AutoWelt, после година, две или три да можете да го замените за да купите поново возило. Би сакал сега да го најавам мојот вечерашен гостин. Чести задоволство на вистина, генерале, што си тука вечерва во Лазаров подкаст за прв пат Стојанче Ангелов. Се надевам дека си расположен и се надевам дека ќе имаме еден долг разговор и на убави, но и на не толку убави теми за тебе. Јас не се надевам, јас сум сигурен. Знам дека ќе биде токму така. Така. Кога го најавив подкастот, имавме доста реакции. И позитивни, и негативни. Што мисли, зошто негативни? Ќе го цитирам твојот пријател Латас. Отвали, и така, цеца сите не ја сакат. Така. Нито јас не ја сакам, бидејќи не слушам турбо фолк. Шегата на страна, невозможно еден лик да биде почитуван или сакан од сите, без разлика дали од сферата на уметноста, ликовна уметност, музика, фудбал, спорт, а особено не од политика, така што реакциите се нормални, но сведоци сме дека во последните децени одредени ликови беа фалени од една страна, плукани од другата политичка страна, за да после известно време дојдеме во обратна ситуација. Љупчо Ѓоргиевски, основачот на ВМРО-ДПМН, беше икона на ВМРО-ДПМН, за да 15-тина години подоцна биде плукан и тоа од оние кои што ги направи луѓе, а да му ракоплескаат оние кои што во него ја гледаа безмалку со тоната, додека беше начело на ВМРО-ДПМН. Така што јас сум долго време во политиката, за мене е сосем нормално луѓе да не ме почитуваат, луѓе да чувствуваат дури отворен омраза, и ако не гледам причина зошто некој би мразел некого кого што не познава, затоа што сум имал повеќе прилики да зборам со луѓе кои што не биле позитивни кон мене. После неколку минути го менувале своето мислење. Лесно е да мразите
некого кого што не го познавате, сосем друге кој ќе го запознаете и на почетокот да те охрабрам процесот кој што се води против тебе, да не те загрижува, бидејќи во секој лошо има и добро, ти си младо и наивно момче, може би не толку наивно, но едноставно твојата реакција не беше скандалозна, спорам во споредба со мене, инаку во споредба со мојот син, ти си прилично возрасен, гледај напред, тери напред. Не треба да дозволим оние кои што негативно коментират, оние кои што навредуваат, напаѓаат, да не сопрат на нашиот пат. Ние да сме здрави и живи. Вечева, нели се слушавме, разговаравме, што ќе јас ти предложив кои теми сакаме да ги разговараме. Младиве некако им стане интересен со safety first, со сега со мечкива актуелно многу, но најактуелно е секако дешавкава на Попова шапка, за која што и јас израгирав, пото и ти израгира, меѓутоа, нели, концептот на самиот подкаст е да имаме некој редослед на настаните и верувам дека вечерва ќе дадеме најголем акцент на војната, бидејќи досега за твоето ранување и мислам дека ја поглед на смртта во очи, ако може така да се каже, не си зборувал и верувам дека вечерва ќе зборуваш. Но, ајде да го запознаеме Стојанче Ангелов онаков каков што е, момчето од Штип, да го запознаеме на самиот почеток на овој подкаст, па ќе си фатим редослед. Јас знам дека не си сакал од секогаш да бидеш во специјална единица, да бидеш тоа што си сега, да бидеш генерал, туку си имал некоја друга амбиција и си бил многу добар во нешто друго. Во што беше тоа? Многу случајности го имаат одредено мојот животен пат. Верувам дека ретко кој човек имал такви случајности, односно толку случајности влијаеле врз неговиот развој, бидејќи во одредени фази од животот случајности направиле да се движам во некоја друга насока, која што не сум ја ни предпоставил. Да ми кажел некој дека ќе станам политичар, само ќе сум се насмевнал, бидејќи за мене тоа било невозможно. Да ми кажел некој дека ќе бидам директор на Центар за управување со кризи, или дека ќе работам во Ирак, или ќе станам морнар, ќе работам на брод како обезбедување. Но како и да е, една темна ноќ на 15 септември 1972 година сум се родил во Штип. Јас сум најстариот син на Јаче од Кучичино, Јаким од Кучичино и Невена од Калапетровци. Роден сум во Штип. Во Штип го поминав моето рано детство, таму завршив основно училиште во школото Ванчо Прке. Ја завршив Штипската гимназија и тоа да се пофалам одличен, исклучително. Добар ученик беше. Тешка. Шарен, не би рекол шарен. Добар. Шарен како ученик, не како револуција, да се разбереме. Но како и да е, исклучително тешка гимназија, верувам до ден денес е таква, која што ми ги постави основите на моето образование, бидејќи сметам дека во тој период Штипската гимназија тежеше повеќе отколку сега некои факултети. Така? Зошто? Квалитетен кадар? Или? Исклучително строги професори, добри професори, високи критериуми, и учење. Немаше шега, развивање на креативно мислење, учење на памет. Јас се запишав во прва година македонски марксизам со самоуправување. Се уште беше живо Југославија. И потоа нашата насока ја трансформираа во културолошко просветна. Македонски имавме по 2 часа, мислам дека 4 пати неделно, а може би секој ден. Така што имав можност да читам, односно морав да читам, да видам попрецизен, но надвор од она гимназиско образование уживав да читам, уште како би рекол многу мало. Пред четврто одделение се запишав во Штипската библиотека и постојано секојдневно одев и зимав најразлични, најпрво мали, потоа малку поголеми потешки книги. Колко имам исчитано човек да чита книги. Во нашето време многу, но денес е модерно време. Јас не гледам како некој човек, некој млад човек, имам син и ќерка, 14 и 15 години, кога тие би го читале она што јас сум го читал, 20.000 мили под морето. Знаете, времето, тогаш и времето сега се многу различни, но во тој период немаше друга забава. Тоа е времето кога почна да се појават првите видеоигри, конкретно во Штип, кога се чекало ред да изиграт еден жетон на Феникс или на Мун Патрол. Ја не, уште некои постари, добри се, одлични се, тоа тие се сложени за играње и само скокате и пукате. Флипери? Флипери, видеоигри. Јас флиперите помалку ги играв, бидејќи требаше едно топче да се мавам.
Имаше видео игри, па, како што рековте вие флипери. Тоа, ама поимот флипер, мислам дека се подразбира оние кои што се маваа лево и десно со едно топ чоловно, да. Со, се разбира и тие сите ги игравме. И билјардо, значи беше едно сосем поинакво време, но читањето ми направи основа да можам подобро да се изразувам, дури во еден период морав да се ослободам од некои зборови кои што беа, да речам, понеразбирливи за широките народни маси. За да денес се усовршам, безмалку да не користам изрази кои што не се македонски. Се трудам да користам само македонски изрази и македонски зборови, иако понекогаш знам да отцепам и некоја на штипски. Без разлика на тоа што реално во Штип живеев до моите 18 години. Јас сум скопски аеродромец, 19 години живеам во аеродром, 7-8 години живеев во автокоманда, остатокот на други места, така што како реално... Како се осекеш повеќе? Скопјанец или Штипјанец? Или не се заборава родниот край? Македонец. Браво. Ние сме сите македонци и Штипјаните, аха, браво. И Скопјаните. Полје одговор не сум добил. Добро, јас знам дека ти си бил многу добар математичар. Еден од подобрите во, ако можам да те наречам и во државата, ако не во Штип. Ај, намали малко да се државата, да намали. Си сакал да се запишеш на ПМФ. Зошто не успе да се запишеш во ПМФ? Кој е приказната позади тоа? Јас имав дарба за математика, но повторувам, учев културолошко просветна насока, каде што и математиката беше, би рекол, поедноставна, но мене ми предизвикуваше предизвик. Јас дури во слободно време сум решавал задачи по математика, особено оние стари, грчки, вакви, такви задачи, каде што требаше проблемо да се постави. Во еден кафе се имало зајци, кокошки, волку глави, толку нози, така, натака. Тоа го правев постојано и математика бев еден од најдобрите, барем во класот во кој што учев. Можев да упростувам полиноми на памет. Мислам дека до ден денес можам да множам, да дигам на квадрат, да вадам квадратен корен од двоцифрени, троцифрени броеви со приближна вредност, бидејќи веќе зараѓав, сега сум 51 година. Знаев, па види, ги знаев на памет повеќето од двоцифрени броеви, 11 по 11, 121, 12 по 12, 144, мислам дека беше и така натака. Но како и да е, некои работи со тек на времето исчезнуват и токму тоа беше причината кога размислував што да се запишам, имав желба да бидам полицаец, но истовремено ме влечеше и математиката. Односно, јас немам желба да бидам полицаец, јас сакав да бидам детектив. Многу читав романи. Тој дел го скокнав покри овие регуларни книги од библиотеката кои што ги читав и оние лектири кои што моравме да ги прочитаме. Имаше идол за детектив? Па Хейзи, верувам дека сите постари знаат кој е Мичко Уни. Но читав и Вестер, Напачи, Том, Ваја Терп, а бога ми сите стрипови. Аха. Така што доста читав стрипови, но оние така наречени пишувани романи, безликачки ги убивав. Татко ми беше возач, ги купуваше редовно сите. Аха. Буквално ги имам читано сите. Имавме неколку големи кутии, ги имав сите броеви. И тоа така на еден начин ми разви љубов да бидам ама приватен детектив, како Хейзи во Нјујорк. И дури кога бе во Ирак, открив дека всушност авторот на овие романи бил некој србин од Белград, кој што неколку од нив ги пишувал. Дека воопшто не бил американец. Како да е тоа е... Не биле вистини, ти сакаш да кажеш? Па не, секако дека романите се измислени. Секако дека беа претерани, тоа ти е нешто како Джемс Бонд во стара верзија, во пишана верзија. И во тој период, тоа ми ја разви таа љубов, но воедно... Почнав да се занимавам со подобранство, со карате, почнав уште некаде буквално прво, второ одделение да вежбам гимнастика, неколку години одев гимнастика, а потоа продолжив со карате, мислам дека бев четврто одделение. Па подоцна разбрав дека има некаква подобранска обука. Тогаш веќе бев некои 15-тина години. Имам пет подобрански скокови, од кои што еден од редките сум два се закачив на дрво. Во Битола, може ви ке се сете некој кој што ја гледа оваа емисија. Како се закачим на дрво? Па, знаете, оние 508 диверзантски подобрани не се управуваат. Ние тогаш сме биле млади момци по 60-тина кила, може и помалку. И како ќе дувне ветро, така одите. Но најинтересно е тоа што на првиот скок, а верувам овој настан го знаат повеќето подобранци, барем од тој период, едно младо момче кој што скокаше прв пат,
на необяснив начин остана да се мафта по авионот. Неговиот подобран остана закачен за Ан-2 авион, од кој што ние скокавме, а јас скокнав после него. И се сеќавам дека на обуката, бидејќи исто и таму имаше еден куриозитет, одевме 30-40-50 луѓе на предавање, на обука отидовме помалку, а скокавме двајца. Тоа знаеш, типично на, на тастатура сите се таму доаѓа моментот се плаши. Убиват во реалноста, па не едноставно да скокнеш од исправен авион од 1000 метра. И не, кога ја кренав главата да видам дали падобранот ми е отворен, забележав дека зад него се мафта човек. И ми си помислив, толку сум се исплашил, почнаа луѓе да ми се привидуват. После се утврди дека еден од падобранците, конопите се заплеткале околу навлаката на падобранот и така и натака, но како и да е, тој човек продолжи да скока наредниот ден. Што се случи? Па тоа ќе го викнете, него ќе го најдете. Немам одговор на тоа прашање. Не бев мал. Го вратија во авион. Не те разбра. Значи го вратија падобранците кои што требаше да скокат од 2000 метра, го вратија во авион. И тој се фалеше дека единствен, барем во тој период, кој што скокнал од авион и во воздух повторно се вратил во авион. И така беше. Тоа е точно. Сега Red Bull права такви работи. Но имаше во тоа време само тој беше. Немаше Red Bull. Така што кај мен истовремено постоеше и љубов да бидам детектив. Ја сакав математиката, но во одреден период многу ми се разви љубов за летање. Наредната година, кога бев 17-ти на години, летав со едрилица, имам завршено комплетна обука со едрилица, вклучително и самостојни летови, значи да полеташ и да слеташ без инструктор во едрилицата. Каде ги вршиш? Во Штип. Падобранската обука ја завршив на аеродромот во Битола, скокањето, обуката ја работевме во Штип, а самото скокање, пете скока во Битола, додека аеродромска, се извинувам, едриличарската обука на аеродромот во Штип. Беше доста напнато, интересно за еден млад човек кој што уште не знае да возе кола, да управува со авион без мотор. Во суштина тоа е едрилицата. Но навистина беа тие едни возбудливи времења, тоа ми ја разви љубовта кон летањето. И од аероклубот една, би рекол, група од аероклубовите во Македонија ни испратија во тогашниот центар, воен центар, медицински центар Батајница во Белград, што толку отворен, најнов, најсовремен медицински центар во тогашна Југославија, на прегледи за воени пилоти, за школа за резервни офицери на авиацијата на Југословенската народна армија. Заминав на овие прегледи од Македонија, повторно ги поминавме двајца. Мислам дека бевме 30-тина кандидати, 30-тина, но 30-тина одбрани кандидати. Само да го исклучам мобилниот. Значи од 30-тина одбрани кандидати, падобранци и пилоти на соедрилица, поминавме двајца. Тестовите беа навистина екстремно, екстремно строги, таму немаше врски. Не само тоа што беше Југославија, туку едноставно не може да се качите во МиГ, во борбен авион, ако не сте целосно здрав. И особено интересно е тоа што имаше серија на тестови за интелигенција и карактерни особени. Придава многу големо значење на интелигенцијата. И како поминате? Па може, бидејќи поминав прегледите најверојатно многу добро, па тоа ми дава, така да речам, енергија, кога некој се шегува со мојата интелигенција, тоа да го прифатам како добра шега и јас да се впуштам во шегата. Какви тестови беа тоа? Што прават? Различни тестови, значи од, би рекол, класични тестови за интелигенција до овие решавање на различни проблеми, но и карактерни особени, сега ќе погрешам, Рошахова дамка. Значи имате една дамка, ги треба да кажете на што ве подсетува. Се, а вие гледате секи разработена уперница полна со крв, ако предходно во Штип сте били на кино на некој добар хорор, треба да напишете дека гледате пеперутка на цвеќе и така натака. Но како и да е, тестовите, шала на страна, беа многу сериозни. Имаше проверка на ноќен вид, значи не дали гледате преку ден, тоа се подразбира дека еден пилот треба да има супер вид, туку имаше проверки со ширење на зеници како би се однесувале во при недостаток на светлина. Имаше барокомора, се разбира дека тие тестови ги има денес за борбени, за воени пилоти. Тоа најслично го објаснувам како да е, некој да ја лапне правосмукалката од задната страна, од кај што дува и да проба да диши. Значи ве стават во една комора и треба да дишите под силен притисок. Значи треба белите дрови да ви се во топ форма за да го издржите тој притисок, да може да дишете. И најтешкиот тест е центрифуга, ве стават во нешто што е идентично на пилотска кабина на некој од тогашните борбени авиони и ве вртат во круг на полога. И
нели нормално е ние се врзуваме, мислиме дека нешто ќе се случи. На крајот буквално не вртеа нас на Г5,7 мислам дека беше. Тоа значи дека ако тежете 60 кила, станете потежок около 300 кила, затоа што во приправење на нагли свртување со борбен авион, крвта од главата се спушта надолу во телото, вклучително бега во нозете. И мозокот останува со помалку крв и треба вие да го задржите расудувањето. Имаше едни сијалички од страна, од лево, од десно, кои што се палат, се проверуваше, да речем, страничниот вид. Доколку не ги гледате сијаличките и да не паднете во несвест, едноставно ве бутат на тој тест со тоа што државме во раце палка, авионска палка, оригиналка во кабина на борбен авион, во случај да ти се слоши да не може само ја пушташ, едно копче го пушташ и центрифугата да престанува да врти, со тоа што стискаш на копче доколку се запалат светлата. Значи тие ги палат лево и десно и ти треба тогаш да стиснеш, за да видиш дали ги гледаш. Како се стаја ти? Одлично? Бев многу здрав, вежбав карате. С каратето го спомнав со една реченица, но вежбав, почнавме 3-40-50 луѓе, знаете ли колко останавме? Двајца? Двајца, јас и Зоран Тасев, од Штип, од таа генерација. 50 македонци или? Не, не, сега не ме разбр, за каратето зборувам. А за каратето? Во карате клубот во Штип, значи ако не бев каратис, ако не вежбав, може би не секој ден, но 4-5 пати во неделата, останатите денови, повторно сме трчале по редиштата во Штип, живеам близко до Ридот. Така што бев физички јак и сега. И сега сум јак, но тогаш бев жилав. Таму некаде треба да сте жилав. И затоа успеав да ги поминам овие прегледи и во меѓувреме се јави една голема желба да станам пилот. Во некаде кога требаше да се запишувам на факултет, значи во јуни 91-ва и 90-91 година, но би сакал да се врата малку и назад, некаде 90-та, крајот на 90-та, кога се формира ВМРО ДПМН, ја тогаш бевме една млада група од Штип, патриотски задоени, и сметавме дека треба Македонија да биде осамостојена од Југославија, најпосле да формираме наша независна македонска држава. Љупчо Ѓорѓевски тогаш беше наша икона, иако беше многу млад. Сметав тогаш Љупчо бил некој 66-та е роден, значи 24-5 години, кога ја промовираш идејата за независна македонска држава, фудбалска репрезентација, македонски пари и така натака. Една мала група, млади од Штип, го формиравме комитетот на ВМРО ДПМН на младите во Штип. Јас сум еден од тие од првите, буквално, заедно со сегашниот координатор на ВМРО ДПМН Никола Мицевски, кој што беше во таа група, бевме неколку луѓе, правевме разни работи, значи бев четврта година средно, се обидов да се вратам во времето, малку неспремен ме фати за овие теми. Прва си решил да одиш на безбедност, меѓутоа имаш тука друга приказна. Така, некаде, ова е крајот, буквално октомври, ноември 90-та година, од самото формирање, правевме доста герила акции, например, тогаш расфрлавме летоци, лепевме плакати, додека Југославија беше цела, по улиците се движеа вооружени резервисти на Југословенската народна армија. Имаше војска во Штип, една од поголемите касарни, а една од најголемите, мислам, тенковски касарни на ниво на Југославија. Али за Источна Македонија, мислам дека беше најголема касарна. Од неја имат излезено многу генерали, кои што подоцна беа гонети за воени злосторство, тогашната ЈНА, како Ратко Младич, например. Многу познати старешини излегоа од таа касарна. И беше градот на еден начин како по опсада. Имаше на домот на армијата вреки со песок, снайперисти. Барем така ни кажува, може би немало никој. Но ние во тој период растуравме летоци, стававме, значи, летоци кој зборувам. А4 формат, на обичен фотокопир. Добро. Му го заборував името. Имаше еден наш човек, фотокопиринца, сега е во странство одамна. И тие ги сечевме на помали парчиња, ги разнесувавме ни зградот, ги расфрлавме, лепевме плакати со кои што повикувавме на самостојна Македонија. И во една прилика отидовме малку предалеку, на Исарот имавме еден состанок на Штипскиот Исар, пак ќе кажам, бевме десетина луѓе, и донесовме одлука да направиме нешто што ќе направи малку поголем потрес, нешто по налик на солунските атентатори, али во послаба верзија. Што направи? Бидејќи немавме експлозивни средства за среќа. Таман работа. И скршивме две коли.
една бугарска, една српска. Бугарската ми се падна на мене. Зборувам некаде почетокот на 91-ва ке му дојде. Зимно време беше ладно. Ја скрши в бугарската кола друг млад вамаровец. Да предизвикаме внимание. Значи, против србите, против бугарите. Ние сме македонци. Нека бараме наша независна држава. Отидов дома вознемирен. Знаеш како е млад човек тогаш 18, не знам, нема в полни 18 години. И тогаш наредниот ден, рано наутро, станав и тогаш на лице место можав да ја почувствувам она реченица од злосторство и казна на Достоевски. Злосторникот се враќа на местото на злосторството. Нешто ме тераше да отидам кај хотелот Астибо во Штип. Значи, да, ние скршивме две коли пред хотелот Астибо во срцето на градот. Може би единственото место кое што нон-стоп осветлено. Отидов, поминав таму, вриеш од полиција, вриеш од оперативци цивили и си ја летнав подалеку. Мисля дека тука ќе го подсетам Пане Велев, еден лик кој што сега ништо не значи, тогаш работел во Државна безбедност, после беше историен играч на ВМРО ДПМН. Мислам дека малку не има покриено, бидејќи Штип е мало место, се знае од прилика кој би можел тоа да го направи. Значи, некој ве кажал, он ве скрил? Па не треба некој да не каже. Правете профил, се знае кој може тоа да го направи во Штип, кој има такви уверувања, кои се доволно сега би, луди. Сега би му дошло застарено дело више. Па нема никакво дело во тоа. Немаш проблем. Нема врска тоа. Но како и да е, бевме многу активни, се боревме за независна Македонија, се случи тоа, може да се пофалам дека има полни... Значи, ти си еден од... 18 години? Па види, има многу луѓе. Има многу луѓе, не сакам да взимам никакви заслуги, јас подоста се пасивизирав, но како и да е, тие моменти кај мене се имат силно врежани и може би ми го дале наредниот пат како да се движам, така што потоа некаде во 91-ва, летото? Одлуку, завршив гимназија, се сеќавам на мојата професорка по педагогија. Нешто се зајадов и ми стави кец. Бев малку немирен како ученик сега, да бидам искрен. Бев солиден ученик, одличен, ама... Бунтовен си. Па бунтовен. Знаев да се скарам така, некој правди тераме, или сите млади тоа го прават. Така? И викам на учителката да одговарам. Јас во повеќе наврати ми се случувало да барам да одговарам на целиот материјал. И викам, треба да се запишам на факултет, какво полагање, каков кец. Јас не сум имал никој под кец, но ова се заинат и ми стави, им се сеќавам на новините збори. Ти ли на факултет? И ја гледам. И сепак, како и да е времето си помина, во јуни факултетот за безбедност на кој што сакав да се запишам затоа што сакав да станам детектив, а тој беше најблиско до таа професија, го укина. Значи, јуни 91 година не постоеше факултет за безбедност. Дошто? Не знам од кои причини. Го укина. И јас барав друг факултет кој што би ми бил предизвик и вие добро сте слушнале, одлучив да конкурирам на природно-математичкиот факултет и тоа на теоретска математика, затоа што математиката ми беше предизвик. Денот кога беа приемните испити, ми стигна покана од Белград да се јавам на контролен преглед за воен пилот. Значи, јас веќе прегледите ги поминав, но во јуни правеа контролни прегледи во меѓувреме да не се појавила некоја болест, некоја повреда, бидејќи како што реков, за расипан зап враќаа назад. Тестовите за интелигенција беа лимитирачки фактор. Со слаби резултати и би рекол и со просечни, едноставно не можеа да поминат луѓето, бидејќи за воен пилот треба малку повеќе кликер. И стигна во Белград. Пази, сум бил младо момчо, сиромашна фамилија, фамилија на стечени работници, загубари од Штип. Се качувам на воз, тога што се плакеше војската. До Скопје, со авто од Скопје до Белград со воз. Како се снајде? Сум се снаогал, ни јас не знам како. Да. Па нели кажав дека имав бев баги бистар. Не знам што значи човек тоа. Човек се снајде. И не викнаа по пладнето и ни кажа дека армијата, односно тогашната ЈНА, нема да плаќа 30 саати налети со утва. Тоа е мал спортски авион. Бидејќи летото требаше да летам 30 саати со утва, за да можам од септември во ШРО авиација да отидам да летам со борбени авиони. Какви и да се. Така. И ја бев многу разочаран, но веќе мирисаше на војна. Зборуваме за јуни 91-ва, кога почнаа првите немири, првите престрелки, се надзираше војната. Да. И знае се она мешавина, сакаш независна држава, сакаш да бидеш пилот во ЈНА, во
туѓа војска, би рекол, тогаш се уште наша, конфузија од емоции, и јас одлучив да се вратам назад за Скопје. Во 22 часот го фатив возот, имаше еден ноќен воз, са бајле, стигна рано, на железничко отидов на ПМФ преку улица. Таму се подсредив, имав куфер во него со сите можни ствари, и отидов да полагам приемни испити, тотално неспремен, значи без да отворам книга, и сум мутнал еден полином, точно знам подоста кај сгрешив, кој што носеше повеќе од 5 поена. Тие на памет ги решував. И освоив 9,5 поени, за пола поен не се запишав, пошто бара само лимитирачки поени, немаше некоја голема конкуренција во тој момент, барем така се сеќавам, и останав незапишан на факултет. Чу, во тој момент ни безбедност, ни помафа не тие? Не запишан, и сега размислувам што понатаму. Страст, летање, летање веќе нема. Војната се разгорува, целата моја генерација замина во јуни. Од луѓето кои што со мене завршија средно школо, во јули заминаа неколку луѓе само, како меѓукласа, јас требаше да идам во септември. Јас бев регрутиран под обранец во Ниш, но бидејќи во меѓувреме ги поминав прегледите за воен пилот, требаше во септември да идам пилот. И во септември го обновија факултетот за безбедност. Аплицирав на него, и бевме некои 40 на луѓе, зборувам посеќавање за 50 на места, 40 на машки, имаше и неколку дами. Така. И ги поминав приемните доста добро, бидејќи немаше некоја жестока конкуренција. Во јуни луѓето се запишаа по факултети, би рекол најдобрите ученици веќе беа запишани. Да, но ти 94-та веќе одиш на воен рок. И треба да идам на лекарски преглед. Не, не, ова интересен момент, треба да идам на лекарски преглед на факултет за безбедност. И се сеќавам како денес татко ми вика, сине, абе таму да не те бутнат на тие прегледите. Како бе, тато, ќе ме бутнат за пилот, поминав прегледи пред неколку месеци, стакло, здрав, викам, зап, неам расипан. И одам на прегледи, поминав се, и на крај ми вика комисијата, и тогашниот продекан ми вика, колега, жал, ние ни фалат кандидати, но вие не сте способни да бидете полицаец. И ја го прашувам, а зошто? Па имате проширени вени на левата подколеница. Мене инаку, они кои што ме следат на Facebook, објавам по некои слики, сите вени ми се познават, цел живот вежбам до ден денес, иако сум 100 кила, вените ми се познават. И ми кажува, јас изненаден гледам така скромно, знаеш, младо момче, и му викам, ама јас пред неколку месеци поминав прегледи за воен пилот, поминав центрифуга, ако сум имал проширени вени на нозете, ки ми, па немало да ме пушат или ќе ми експлодирале. Така. Ама знаете, колега, овие зборови, цитат, значи ги памтам, толку продираа во мене. Пилотите седат, вие ќе треба да трчете. Излезе она, абе, пилот, лесно е, треба да видиш полицаец. И ме бутнаа на прегледите, па поднесовме жалба до министерот. Па потоа ми приде на двор Александар Диневски. Не го знаете, вие, тој тогаш беше од они 8 темина од МВР, кои што беа први, да речем, бунтовници со Павле Трјанов. Јас не знаев кој е човекот, само знам дека беше во комисијата и ме прашува, колега, кој беше проблемот со тебе? Па ме бутна за проширени вени. А ти што мислиш? Викам, нема шанси, јас сум здрав како дрен. Па која мислиш дека е причината? Па викам, да не е член сум, викам, на ВМРО, да помане правиме по некои акции, тоа да не е причината. Ове малку реагираше така бурно со зборови, кој нови што ме бутна. Па тоа повеќе од сигурно. Да? Тама работа, тогаш функционираше државата поинаку, ма и денес е така. Чеки, тогаш веќе беше независна? 8 септември, значи се се... Тука на Ивица се. Се случува тука некаде. Не можам точно да се сетам, јас повеќе сакав за 2001 да зборам. Тогаш за непријатели, така наречено, затоа што вие се борите за независна. Македонски екстремисти, ага. Не, ама ние не само што се боревме, правевме некои герила акции, не ги кажав, другите не би ги кажал, ми е непријатно да ги кажам и други работи. Како и да е, подоцна со преку адвокат, однесов таму потврда дека сум подобранец, пилот, каратист, црн појас, бев и помошник тренер цело време во клубот, дека имам поминато преглед за воен пилот, и на крај ме примија на безбедност, и така почна да студирам на факултетот за безбедност. Потоа 94-та си на воен рок, така? Каде одиш? Ќе мора да кратеме. Јас завршив виша безбедност, ми беа останато некои. Кажи ми го, ете, бидејќи стварно 94-та, 94-та. Воен рок и полицаец, веќе стануваш во штип, нели? 94-та, чисто да има луѓе на 1 март отидов во Арама. И си рачунам, македонска армија дека е полабаво, викам, овие ми кажувале како било во ЈНА. Одам во Петровец, бев регрутиран навигација.
оно и немаше до душа навигация, тако беше везот. Вика, най-слично до пилот е ова. Той ме знаеше там от, бидеки предходно ме пракиа нови прегледите за пилот. Так. Одам во Петровец и ме ставиа во чета за връзки. И беше лабово, кидеме, ки ядеме, ки се вратеме, си гледаш на MTV спотови, додека е пауза. Не уча лево, десно и после десетина дена дойде еден жустър, мислам беше поручник или капетан, и само вика, ти, тия побабачки, а аз тогаш да съм бил 65 кила, а мож и 60. А бев меѓу побабачките во връзки. Надвор од денес воена полиција. Аз викам, ја не кем да бивам воена полиција, цел живот ке бивам полицаец. Кој те прашува? И одам воена полиција. Значи, ти си немал амбиција да бидеш војник? Не, да бидам воен полицаец. Воен сметав дека во врска е, врски сосем коректно да го отслужам војниот рок, 9 месеци. Okay. Идам на јадење, се враќам, одам у училница, си пуштам спотови на MTV, гледам, нема никој, па си уживам, пуштам погласно музика и влегува еден десетар, леле, козина една, уста волкава, ко ми се раздра, вика, пришу спална. И ја, сега, не знам, збунет, постар ја неколку години од нив, идам у спална, легну, он вика, покри се. Викам, не ми е жешко, покри се, гледам, сите довде покриени. Викам, кај ме донесе овие. Потоа во таа воена полиција, лом не направија, не пратија, воилен ден обука 4 месеци, али многу работи научив таму. Многу работи. После не вратија во Петровец, таму го дослужи војниот рок, таму само за војниот рок, има некои интересни за работи, но како да е, потоа ги положив оние два испити кои што ми останаа и почнав, поднесов барање за работа и со виша стартував да работам во МВР. Сакам едно прашање околу војниот рок, чисто е, ме интересира мислење од тебе. Доста често ја коментираме како тема. Само пред да те прашам, ги поздравам гледачите, веќе сме над 3000 нешто во живо. Фала ви за огромната подршка. Не заборавајте да ставите на subscribe, е тотално бесплатно под сетом, затоа што има возрастни луѓе кои што сега ме застануваат и на улица веќе ми викаат ако ставиме subscribe се плаќа ли? Не се плаќа. А што мислиш за укинувањето на војниот рок? И еве да го спојам. Дали мислиш дека задолжителен воен рок би било добро нешто за младите? Одгорот можеби ќе ти изненади? Не. Јас сум против присилни работи, но и сум против ова што сега се случува во армијата, во тој дел на доброволниот воен рок. Сметам дека треба обуката да се направи возбудлива, динамична, да биде предизвик за младите и може да се даде некој пара. Например, 400-500 евра месечно не е ништо за државата да и даде на они кои што да служат воен рок. И тоа скалесто, 3, 6 или 9 месеци да можат луѓето да одберат. И верувам дека тогаш кај младите ќе се разбуди интересот, бидејќи во овој момент мислам дека немаме ниту еден доброволен војник. Тоа е база од која што се црпат професионалните војници. И но јас ги разбирам младите затоа што обуката, сега таква е обуката, би рекол во повеќето армии, не сакам да ги наврдам нашите старешини кои што работат на обука, работат по такви програми, но јас пред 10 години формирав еден клуб регрут, правев воен обука во цивилна варијанта како спорт, имаше енормен интерес. Така што ги учев луѓето буквално да стојат мирно, да се вратат лево, десно, да пукат со пиштол, да ползат, да претрчуваат, слично како во војска. Ако е интересно, методи, истите методи се и сега. Па не знам, јас сум одел на излезен од тие кругови, но обед по луѓе бидејќи си во тие кругови. Стефан, јас едно знам. Јас да направам обука, за една година ќе доаѓат по неколку илјади војници, доброволно да служат воен рок. Не сметам дека луѓето треба присилно да бидат терани да одат во војска, иако факт е дека војската значително влијае врз еден млад човек и развива одредени навики, но сум противник на присила. Океј. Okay. Започнаш нели во Штип? Многу брзо напредува твојата кариера и веднаш би сакал да почнеме да разговараме многу повеќе околу таа војна во 2001 година. Прво прашање, секако би сакал, мислам дека и прв пат ќе го збориш ова, ако не, и, ако не си го зборил некаде. Јас ја почитав твоето интервју или исказ или сведоштво, еве, нај, мислам дека е правилен збор на mkd.mk и таму детално објаснуваш за ситуацијата во која што си ранет. Па мислам дека, еве, ќе ти дозволам, колку и да ти треба време, без да те прекинувам, да ни раскажеш како е да се лежи во Рачиново и буквално да броиш секунди до моментот да умреш. Чеки, пред да дојдеме до Рачиново, некој упади ќе му тепа и јас не знам како сум жив. Тоа што се случи во Рачиново, навистина, за малку ќе го изгубив животот, но предходно имав неколку многу полоши ситуации кај што
Што е полошо од раната си? Полошо е да се расветам и нафрлач на 100 парчиња, вие да стоите на 1 метар зад него и ни едно парче да не ве погоди. Но ти ми дозволите само да спомнам дека јас 95-та тргнав на работа во Штип. Во Штип како полицај, приправник за полицајец, односно како дежурен водич на сектор. И размислував дали да останам да работам во Штип, бидејќи факултетот студира во Скопје, војска служа во Скопје. Јас реално од 91-во сум во Скопје и сметав дека треба да работам. Барав нешто кое што ќе представува предизвик и затоа одлучив да конкурирам во специјалната единица. Имаше проверки, ги поминав и тоа бе во то форма, значи трчање, склекови, сгибови, сите тие работи. И се такмиче во карате во тој период активно. Имаше две лиги, прва и втора лига си имам такмичено во двете и со мојот клуб си имам надпреварувано и за други клубови. И март 96-та отидо во специјална. И тогаш исто како што направив со војската, некако ја подценив. Не очекував дека единицата е толку добра, дека има толку добра обука, дека се толку филмани. Сметав дека ќе биде подобро отколку да сум во обична полициска станица, бидејќи секој пат барав предизвик повеќе, некако да бидам полицаец во Штип, не е мала работа, водич на сектор, дежурен полицаец. Си сакав поголем предизвик. Но бев многу борбен, сакав нешто по-андреналинско, по-возбудливо. И кога не грабна, почнавме со обук и викам, ова не било така наивно. Командирите беа доста добри, би рекол, одлични, изворедни. Но обуката, какви да беше, во 15:30 си одевме дома. Односно си заминуваш, можеш да се наспиеш, да се најадеш, да одмориш, утре иде со нови сили. Uh-huh. Сепак она во војниот рок беше многу позафркнато затоа што немаше одмор. Само што ќе заспиете ви дава тревога. Сме стоеле вака со чизмите во рака по 1 час, по неколку часа во став мирно. Сме стоеле по минути па може би час. Во став мирно, без да мрднете, ако некој мрдне, остав на ново. Па некој ти повеќе во тигрите, во биди тигр, сме ги така ќе застанеш мирно, няма да мрдне. Било тоа или дело долог, челичиње на карактер. Нема подобро нешто специјалец. Многу е лесно се работи со специјалци. Јас до ден денес не можам да се прилагодам на ЦУК. Таму едноставно примаш наредба од тој на тебе и не прашуваш што, како, зошто и се трудиш да извршиш најдобро. И со тоа што си го поменал тебе, ЦУК ти е една рана пензија, ама... Ама тоа е твојот живот кој што си ги имал дешавки, ќе ги избориме вечерот. Си има и таму своји специфики, но како и да е... Гасиш пожари со гранки. Не можам да загинам и со шишење од пола литро вода. Но во специјална обуката беше топ. Во една прилика работевме на препреки, нешто не малтретираа командирите. Бидејќи јас таму бев примен како старешина, но командирот ми кажа подобро една година да бидеш полицаец, за да ја поминеш комплетната обука, потоа да продолжи како старешина, бидејќи тоа е искуство кое што не можеш да го надополниш на друг начин. Постепен раст. И ја тоа го прифатив и правев обука заедно со полицајците. Комплетно, како со нив, така и со мене. И му викам на командирот, мислам, Ратко беше, му викам, командире, ова тешко, ама да видиш у воена полиција што они прави, бе, ова. Стварно е тешко, ама у воена полиција беше дамбетер. И овие се налутија и не заебава таму. Саа, два, у три и пол. Работно, види се, работно ползење, трчање и на крај у три пол си идеш дома. Повторно ќе се одмориш, ќе наприш неку убави работи, наравно, денок се дуби пол доаѓаш на работа одморен. Но потоа почна многу напната ситуација, уште од тогаш почнуваа протести. Пред се, во тој период имавме проблеми со протести на албанците или на екстремните албанци. Тогаш ние многу поинако гледавме на тоа. Значи имаше многу случувања и имавме многу често, би рекол, нарушување на јавниот ред и мир, протести со висок ризик. Имавме многу такви интервенции за да 99-та година беше нападот на НАТО врз СРЈ. Тогаш Југославија, но Србија. Бомбардираа Белград. Ние бевме на работа 3-4 месеци. Значи, отидовме еден ден на работа и се отидовме дома после 3-4 месеци. Останавме таму, оној бранот на бегалци, 500.000 во Стенковец и на други места, тоа имавме многу работа во тој период. Од Косово. Предходно беше 98-ма, мислам, граѓанската војна во Албанија. Работевме обезбедување на граница, не класично обезбедување. Тогаш војската обезбедуваше, но работевме некои малку по-специфични работи за кои што не би зборувал, во некој од нив има многу насилство, многу суровост и едноставно по некој пат мора да видите суров.
не можете секој па да видите нас мен. Добро, само би сакал да спомнам сите работи кои што ќе ги зборуваме вечерва. Предпоставам дека треба да кажеме дека гледачите треба да почувствуваат какви траурни случки се случуваат, нели? И од тоа да извлечеме поука дека војната никогаш не треба да биде решение. А ти си човекот кој што најмногу може да не доближи. Токму така, но би рекол дека и пред војната и после војната имаше многу неубави работи, исто како што има и денес. Специјалците и денес работат високо ризични работи. Не е лесно да си специјалец. Затоа во моите очи специјалците имат огромен рейтинг, огромен авторитет. Респект. Па и денес, иако не е војна, не е лесно да сте специјалец, да сте на улица. И ние сме апселе, види, траурни моменти се. Замислите во 5 часот добивате нареба да апсете на лице кое што е осумничено за убиство на полицаец. Тие работи ги работев ми ние. Јас бев командир на ВОД во тој период. Водиш тим. Луѓе, очекуваш внатре вооружен отпор. Ние упаѓавме тогаш кога најцврсто се спие пред да се раздени. Фрлате шок бомба. Ако процените дека нема потреба, но носевме до ние големите чукови. Ќе опнеш бравата, се крши вратата. Замислете, внатре спие злосторникот. Ама тој злосторник има жени и деца, кои што се невини. И сега ние за да го уапсиме него, ние много да агресивни. Тоа е принцип на сите специјални единици. Агресија, диверзија и изненадување. Значи му влегувате тогаш кога не очекува, потоа внатре се дерете, стои полиција, рацете горе, се прават одредени пологи, вообичаено има по неколку удари, некој пат тие удари може да бидат и малку повеќе ако пружи отпор. Едноставно мора да бидете сурови за да превенирате отпор, не, па ако во една прилика ми се виде многу сурово еден специјалец од мојот тим некако непријатно удри еден и го одбрни, да кажам, го потргнав на страна, па тој потоа почна да се чалам и тој кој што го апсевме, поморав јас да го дисциплинирам и тоа е, би реко, многу непријатно, но тоа се случува во дом, во куќа, каде што имате вообичаено и други луѓе, жена, деца, може би родители, така да тие се травматични моменти. Ова кое што јас сега го зборувам, го работат и денес специјалците постојано. Покри тоа постои ризик да ве упукат, вие ако влегувате. Постои ризик да ви наместат бомба на вратата. Има X сценарија за кои што треба да се погрижиме. И во целиот тој период имавме многу непријатни моменти кои што во интерес на времето ќе ги скокнам и ќе некаде крајот на 2000-та со тогашниот командир Тони Мандаровски, знаеш, млади како рогови увреќа се зајадовме, се испокаравме некои... Тони Мандаровски? Да, он избрка неколку старешини од единицата. Само морам да спомнам Тони Мандаровски и предпоставам дека не грешаме чичко на Васил Мандаровски. Мандар го знаат деца во јутубера. Не знам, Тони беше командант на единицата и тоа ние на еден начин го донесовме. Јас кога отидов во Тигрите, тој не беше таму. Како и да е, млади луѓе, пргави се, зајадов ми, мене ми избрка од Тигрите во ноември 2000-та година, ама тоа го напри малко на нефер начин. Јас живеја во автокоманда, ме прати да работам во Радуша. Полициска станица Рашче, а се ноја во село Радуша. И му се јавам на Згон Згоран, кој што на Галено го викав ме Око, имаше едни крупни убави очи и уште ги има. И му викам Око, абе, како си иде, со кој автобус оде до ПС Рашче? Вика, абе, она се вика Рашче, ама се наоѓа у Радуша. А викам, каде е тоа на китетове? Па како е да идам на работа? Вика, со воз. И јас со воз одев на работа. Показна, да, ама не само мене, 4 старешини. Тогаш бевме млади, имаше некои случувања во единицата. Имам една интересна случка, да кажам, за возот. Мислам, ќе биде симпатична за они кои што сака да слушат. Едно, се замисли рано наутро, јас во плава униформа, голема шапка под мишка. Од специјалец бев 5 години предходно во специјална. Тоа е доста шокантно. И седам во воз, и спроти мене седе еден железничар, би рекол, со една искината, така униформа, неугледна. И ја има фа Ива Вокмен, тебе тоа ништо не ти значи, ама Ива Вокмен е кога сега да имаш некој најак iPhone, најнов модел. А, со аудиокасета и си слушав, не знам дали беше Цепелин Парпал касета, и си мафта малко вака со главата, и спроти мене овој железничарот ми вика, шо слушаш ме? И му викам, странско е. Ој, па едно време, а што слушаш? Викам, абе, странско е, викам. Не е наше. Абе, дај да слушнам. И, абе, викам, абе, странско е. Абе, дај, викам, ој, ги вадам слушалките, му ги давам, и ој, вака,
Хей, човече, Цепелин! И гледа у мен, абе, Джандар, откай ти Цепелин? Яо, гледам, викам, добро е железничар, откай па ти знаеш за Цепелин? Абе, ясно, вика, гитарист. И го гледам, а не личи на нищо. После заживявахме на Last Expedition гитаристото. Ага. Сецко. Станахме много добри приятели до денес и се дружиме по некогаш. У ВОЗ, па после пробва да му учи на гитара да свирам там во Радуша. Ти дойдеш от музичко семейство. Неталентиран. Ти си со музиката цел живот. Повеќе бе талентиран да слушам. Татко ми се познава со брат ти. Да. И син ми сега растурува на електрична гитара. Е, пола година во јуни му купи в Козавраш и 8 одаление. По пола ден е со електрична гитара. Свира се живо. Али по-неко, по-модерен рок. И од Радуша некаде... Кога почна војната, во јануари веќе мирисаше на барут, имаше действија, ги слушав тигрите кодеа таму по малино мало, Танушевци по радиостаници, знаеш колку ми било криво, срце ми се кинело, сега јас сум ги тренирал, а не сум сонив. Инако со Тони Мандаровски денес сум во одлични односи, после се помиривме тоа, знаеш, младост, лудост. Младост, лудост, бе, ако и... не се скараш, така е. И... Некаде на 14 март, само што стигнав дома, ми се јавува еден старешин од последната единица, вика, оди, земи опрема да се бале, дојди у Дризово. И викам, ја немам со што да идам, бе, знаеш каде е Расче, нема в коло у тој момент. И ми пуштија службено возило, ме однесува собрав шлем, пушка, панцир, рамки и тамо, се што ми треба. И са балето, идам у Дризово и гледам, ври од полицајци, полицијски од центар и Дризово, кај што се курсивите, таму факултетот за безбедност го завршив. И дојде тогашниот началник Љупчо Близнаковски, кој што предходно ми беше командир во Тигрите, пред да дојде Тони Мандаровски, и ми вика, води оваа чета за Тетово. Чета од полицајци од посебната единица, кој што не ги знам, нито они ме знаат, поима нема. И ја идам у првата лада, на сувозачко место ставам шлем, панцир, пушката доле и правиме подготовки и да тргнеме, да дадам знак, да тргнем, одам да се качам, гледам едно батка, така бабачко, седнало на моето место. И ми вика на мене, ти назад. Зошто? Па ја послаб. Ко музина, фон појма немаше кој сум, знаеш. А ја бев доста поган како старешина. Не бе ваков насмеан. И вој свати дека нешто ја скрешил. Отиде назад и идам во Тетово и така почна мојата одисеја во Тетово. Таму поминав многу непријатни моменти и имав многу битки кои што би сакал некој од нив барем една да кажам како изгледа. И сега доаѓаме до нови посериозни теми, кога целта ми е оние кои што ќе ја гледат оваа емисија, ќе биде интересно да слушат, особено ако некој пие пивце, ракија, чај, кафе, си седе удобно завален во фотеља. Но да се обидат да се соживеат во реалноста, се е поинаку, затоа денес сум толку голем миротворец и затоа толку се залагам за помирување. Бидејќи војната е ужасно нешто, која што носи смрт, разорнување, страдање. Тоа можеме сега да го видиме и во Украина, можеме да го видиме и во војната Израел, односно во, во Палестина, во Газа, Блискиот исток. Но кога е далеко од нас, се изгледа поинаку. И овде имавме многу настани кога се може да видам како луѓето се кршат. Храбри луѓе, сврсти луѓе и одеднаш ќе се скрши. Согледам мирни луѓе кои што со ништо не покажувале дека се надпросечно храбри, за миг се претварат во зверови, у позитивна насока. Храбри. Се борат пожртвувано, не жалат, не се плашат да не загинат, ги фаќа малку адреналин. И во една прилика, а овде има многу да се зборува, само ќе кажам еден... За да скратам, што, види, не, неам вакво искуство, ова е, не сум зборувал на овие теми, друга политика е малку полесно. Ќе кажам само дека имав несреќата да отидам... Можеш да зборуваш слободно, ако... Па како ќе ми дојде, види, како ќе ми дојде. Види, прво да овој джусот, многу е добар джусот, да го пофалам кој да го правил. Сач кафе, фала е многу што... Ама нема више, го испив, така да ако сака може уште малку. Дај ми. Уште малку джус. Ајде се извинам тука, ако сакате, појачете и... еднаш. Ја имав несреќата. Види, сакав да кажам, само пред да почнеш, значи не гледа доста млади и повозрастни, не си зборал на овие теми, за да колку и да ти треба време, јас ќе молчам, бидејќи, знаеш како, се лупаме у гради цело време, некој ќе те нарече предавник, некој ќе те нарече, ќе ти каже и браво, меѓутоа, само ти и луѓето кои што биле тогаш на тие
воено поле, што сте искусиле такви траурни искуства, можете да ги пренесете онакво и какви што били. И затоа ние можеме од другава страна да збориме, се правиме паметни, и затоа заслужуваш колку и да ти треба време, мислам дека. Инаку, пред да почнам да зборам за една конкретна работа, ќе кажам дека многу често се случува некој да ме праша само ти ли беш од 2001-ва. Па не бев само ја, бев ми и лјадници, и храбри брнители, но јас никому не му бранам да дојде да гостува кај тебе или во друга емисија. Јас, напротив, почнав самиот да снимам, в три епизоди. Луѓето се плаша да зборуваат пред камера, или е непријатно од их причини, или се уште работат, па смета дека на тој начин ќе се деконспирира, дека ќе бидат казнети. Така што не сум само јас учесник во војната, јас ја кажувам мојата верзија. При тоа, 22 години подоцна, постои романтизација на некои настани. Но бидејќи сега ќе кажам неколку настани кои што сум ги раскажувал во повеќе наврати, кога ќе седнеме на само ние со моите соборци кои ќе спиеме по некој пиво, евоцираме спомени. Многу често се случува луѓе да ме прашат, како што сега ти ме прашуваш во твојата емисија, да ме прашат вака на некој седенка. Затоа ги имам многу добро зачувано во меморијата. И ќе започнам, значи во тој период заминав како командант во посебната единица, преку ног станав командант и фале аз старешини, бидејќи кога не е војна, сите се генерали команданти. Кој ќе почне војна, тогаш бројката на команданти драстично се намалува, бидејќи треба да носите одлуки. Ја ниту еднаш не сум седел во канцеларија, буквално ниту еднаш. Сите борби за кои што сум бил одговорен, без разлика дали сум водел вото 30 луѓе или сум водел поголема единица, 50, 100 луѓе или поголема, јас сум бил начело или веднаш после првите, што е дури спротивно на таа на воените правила, бидејќи командантот треба да е поназад, за да не го убија, тој треба да командува со единицата. Но не можев да, особено дека работев со посебната, бидејќи беа обични полицајци, млади, храбри, пргави, цврсти, силни, но не беа специјалци, ја нема потребна обука, не снајде војна, замислете со обраќајаца од Берово, го праќате во Попова шапка, му давате му 84 метр лес. И тој преку ног станува ратник, од со обраќајаца со палка, станува ратник со метр лес, воин со метр лес. И во тој период јас претходно формирав клуб, кикбокс клуб во Тигрите и почнавме да се такмичиме во кикбокс во Федерацијата на Зоран Петковски. Уште тогаш имаше подолба, нели, кај нас. И тогаш колку федерации имаше? Две. Кај нас таа бројот два е некако чуден. Имаше две кикбокс федерации тогаш. Едната беше на Љупчо Покоен, Бог да го прости, тој таа федерација сега многу силна и единствена. Втората кикбокс федерација формира, тогаш беше прва, Зоран Петковски, еден од првите кикбоксери во државата, мој добар пријател и мој тренер, бидејќи тренира во неговиот клуб. Тоа е во една, во оваа постоечката федерација, Јурко ми е добар пријател. Да. Но Зоран Петковски во тој период, додека бе во специјална, јас тренирав кикбокс кај Зоран Петковски. И се подготвував за надпрева во кикбокс. Значи, за време на војната, кој кидевме во Идризово од неколку дена да собереме душа, таму имаше добра сала со вреќа. По цел ден, сега по неколку часа сум мавал на вреќа да сум работел, имаше луѓе кои што знаја, сме справеле спаринзи. И еден ден во салата на стадионот во Автокоманда бев на тренинг, Ивица Алексовски, сега тренер на Да Стронгес, мој исто добар пријател, со него се запозна во клубот на Зоран Петковски, се подготвуваме за некој надпревар. И таму работевме бокс, тоа беше некој боксерски клуб, работевме рака, и одам во гардероба после тренинг, гледам десетина пропуштени повици на мобилниот телефон. И му дзвонам на Јовановски, тогаш на старешина, командант исто во посебната, предходно беше во Тигрите и тој замени командир, и ми кажува, доаѓи веднаш за тето, имаме многу тежок настан. Тоа е Вејце, веднаш после убиството. Значи, он буквално додека се случува убиство, овие барат помош, тој ме бара мене, ладата директно за тетово. И веќе беше излезена една единица на лице место, вечерта, кој што ги собра телата. Мене ми се јави Зоран Јовановски, бидејќи јас дојдов покасно, би рекол, пола час во однос на нив, он и тргнал до Идризово. Но веднаш, јас не го видов мобилниот, организира превоз на загинатите од Вејце. Има 8 луѓе. 8 луѓе, пола мои пријатели, кои што многу добро ги знаев. Значи, за вас е 8 луѓе, ама за мене се 8 пријатели. Разкажуваш дека и дури... Не можам, на овие теми не ме чепки многу, ти ќе растуриме емисијата. Значи, емотивен сум многу. Друго е кога зборувате за 8 загинати, друго кога зборувате за пријатели меѓу нив, со некој се дружевме на работа. Од волците беа четворица.
сите се знаевме, ние бевме две мали единици по стотина луѓе. Луѓето има представа дека сме кој знае кој. Правија заседа? Во заседа загина многу крвничка заседа, во која што 8 загина. Во јас бев во пожарната во Тетово и правам процена кој да го пратам да ги однесе телата. Ја морав да останам во Тетово, борба не чека. И го наоѓам Дарко Делчево, сега е висок старешина. Поздрав до Даре ако ја гледа ова емисија, кого и да ја гледа. Прекрасен човек, храбар, ми беше генерација од факултет. Имаше мобилен телефон, радиостаница и го викнав Даре да ги однесеш. Беше сигурно 100 кила, саде мускули и коски. И он прифати, организиравме превоз со лади, на едната лада не се затвараше задната врата, бидејќи позициите на некој телата беа такви да не ги избираше ни во вреќа. Многу непријатно, мирисот на изгорено месо, на многу непријатно, многу. Тоа човек не сакам да го доживее, зато да не си играме со безбедноста. Да. Да малку фали во ова балканско буре барут, повторно да се случат непријатни работи. И на крај повторно овие кои што пишуваат во коментари предавни педери така натака, тие пак ќе седат од дома и ќе ни кажат како не така вака нападни. Знаеш, повторно ние ќе го јадеме стапот. Се генерали, така. И човекот ги однесе телата, ги растоварија. Значи утова растовар во Скопје. За 10 дена се врати, за 10 дена ослабна 20-30 кила, не можеме да го познаеме, вака се искриви. Ама остана таму, јунак. Браво. Но он не можеше да спие, се по, како да кажам, се поремети, не психички да, значи тешко посттравматско расстройство, но до крајот на војната остана да се бори. И сега е многу подруг, иако може нема да се согласи, значи многу луѓе знам кои што се како други луѓе стануваат малку поинакви луѓе до после вакви силни травми. Но златни луѓе, храбри луѓе. Само да и кратко, Тоше Зафиров те поздравува. Вика голем поздрав до генералот и до тебе партнерот. Генералот е човек со големо срце и вистински другар. Благодарам мајстор, он е мојот бодибилдинг тренер. Така, така, чисто сакам. Иако дигресија, морам да признаам, Ивица Алексовски ми помага сега со бодибилдингот. И наредниот ден отидовме на местото на заседа кај Веце да извршиме увид. Јас ја водев првата група и бев задолжен да го обезбедам местото околу. Вршевме претрес. Баравме траги, чаури, од каде е пукано. Јас ги видов местото каде што е пукано. Имаше доста пикавци, имаше оние мали чашки со турски чај. Ага. Значи, РПГ и митрлези, па базука. Или фрлаш на ракети, една волкава ракета, како да ти кажам, и лета, како огнена топка. Биле скриени во некој од прозорите? Таа една бела куќа. Една кривина, еве, замислете, гъб, буквата З. Еве, З на латиница. Се извинувам, З на латиница. Okay. И овие луѓето се движеле нагоре, па потоа влегуваат десно во кривината, има некои нецели 100 метри, пак лево. Значи, идеално место за заседа, за жал, не го почитувале основното воено правило. Многу близко возел едни до други. Многу близко возилата беа едно за друго. И тоа четвртото возило Лада Нива не влезе во заседата, полицајците останаа живи, но повредени додека се повлекувале по долот и тие луѓе беа травматизирани, бидејќи некои ги навредуваа дека биле кукавици, избегале го, напуштиле боиштето, но ја категорично тврдам дека ако останале таму и нив ги убиле, бидејќи беа обични полицајци, да беа 4 тигри, ќе беше друга приказна, сосем друга, или 4 волци. Многу е поинаку специјалец и полицаец. Тоа е драстична разлика. Да. Но подобро што се повлекле, нека и биде мирна совеста, тие не се виновни. Многу од нив се судрија со големи проблеми, потоа психички проблеми. Како можеш да наречеш некој дека е виновен за така? Ма, ги навредува, ги напаѓа, го навредува еден мој пријател, ајде да не му го кажам името, дека ја предал групата на Веце, што е ноторно невистина. Значи, од касарната, бидејќи сум бил цело време во Тетово, кога возилото ќе излезе и ќе тргне по Тетовското кале, во насока на село Вејце, од Шипковица, кај шо бил всушно штабот на УЧК, се гледа возилото како оди нагоре, не ти треба ни шпиони, ни ништо. Го гледаш возилото, радио, станица или телефон и јавуваш и овие знаа дека доаѓат, бидете спремни, ќе дојдат за 500 метри. Така што никој никого не предал, да не правиме сега македонците предавници, македонците вакви. Не е толку црно како што некој сака да го представи. Да, дори имаше по коментарите, праша го дали е предавство. Не е никакво предавство. Значи овие луѓе одеа патроли на, не знам, на 12 часа, на 8 часа и се знаеш од прилика дека секој ден во истото место ќе поминат. Не е предавство, тоа е моја перцепција. Okay. Но никој тоа го нема истражено дополнително и мислам дека сум јас во право.
кога стигнав на лице место. Значи оние слики од вејци кои што може да ги видите на Google од изгорени возила, мирисаше на изгорено човечко месо. Имаше делови од екстремитети останати на лице местото. Уште чадеше. Испукани чаури, крв. Значи такви едни неубави слики кои што се врежуваат во психиката и вие не може никога да ги заборавите. И ние е добро што можеме да спиеме сите кои што сме ги виделе тие слики. И таму нема заебанци, нема смешки, нема керамиди, обкружени сте со смрт. Умреле ваши другари, јубиле ваши другари. Загинаа мои другари, Робер Петковски, ќе го спомнам. Бевме многу добри пријатели. Трчавме заедно, вежбавме заедно, тоа од волците, јас од тигрите. Пио станатите, ги знаев сите. И направевме увид, се собра трагедија, се повлековме и тогаш ние бевме подготвени да возвратиме. Жестоко да возвратиме и потоа имаш одредени претерувања и така натака, но овде целта ми е да кажам дека кој ќе се судрите со таква слика, а како и било оние кои што ги товарале лешевите на нивните војнички или полициски другари, луѓе кои што јадели, пиеле со тие, се дружеле. Потоа наредните денови започнаа појаки престрелки, но сега нема да расправам стратегии и тактики, ќе прескокнам неколку делови. Имаше една ситуација, требаше, ќе скокна малку повеќе. Може би за требаш, можеш да кажеш. Не, не, предходно има нешто многу појако. Кој што би сакало да кажам едно моје многу непријатно искуство, екстремно непријатно. Но прво со минофрлачот кај спортскиот центар во Тетово. Имаше минофрлач и тогаш ние на војската и дававме полициски униформи и они пукаа со минофрлачи. Бидејќи беше забрането армијата да учествува во војните действија, па потоа го продолжи тој граничниот појас, мислам до 2-30 км, како беше, за да има право армијата. Потоа многу не внимавме на правила и ние, бидејќи уставот забрануваше внатрешен ангажман на армијата. Армијата смееше само во граничниот појас. И сега вие, Тетово го направивме дека е граничен појас, знаеш, изигрување на законот. Тогаш не се собра сила да се прогласи војна, состојба да се напри една обшта мобилизација и да се пресметаме. Но, може би порно што не се случи тоа. И стоеме до еден минофрлач, Владо Ангелов од Кочани, висок старешина, сега не знам на која позиција се наоѓа, извореден старешин, исто моја генерација од факултет за безбедност, командуваше полицаец, значи поднаучивме да работиме со минофрлачи, стоја и јас по радиостаница му кажувам, гајите во оваа викендица, отаму пукат на нас. Јас гледам од друга позиција од која викендица действуват врз нас. И се овој не може да ме разбере, пукат врз погрешна викендица. Јас пак му викам, не таа оваа со црвените керамиди. Они сите со црвени керамиди, сите со бели дзидови, тешко се идентификува. И јас доаѓам, трчам из под наведното, доаѓам кај него, беа за да е мал градобран, клекна, доаѓам до минофрлачот и му покажувам овде во оваа, пукајте, овие го свртија минофрлачот, ама тука нешто зафркнаа, не знам што направија. И јас се повлеков некој метр, два позади минофрлачот, 82 мм, така, бабачок минофрлач, мокен, и повлекол со јаже го активира, повлекол едно јаже, ко дрмна, земјата се затреси, викам, бе и ова силно пукало од близко, и гледам, го нема минофрлач. Па гледам, па го нема. И помислив дека од учека минофрлачка граната, пошто они га ја по нас, не опнала точно минофрлач. И вака брзо мислам, викам, не е можно вака да го расвета. Само дното на минофрлачот вака расцветано. Гледам наоколу, изрешетани дзидови, шрапнели колку раката, колку тацнат од филџанот, па и помали поголеми. Се расцвета цевката на минофрлачот, дали ставија малку повеќе експлозив натре, додека јас си кажував не ваму, таму, дали бил загреан минофрлачот, дали имал некоја мана техничка, но шрапнели би рекол најмалку 100. Имам еден дома, го чувам, мал шрапнел колку пола шака, кило теже. Таков шрапнел, кога би ме погодил, ќе ме скине на два дела. Ние бевме 5 луѓе. Гледам сите, само не да му течеше крв од ногата. Сите здрави и живи. Како некоја сила вака да не тргна од минофрлач, отпукна и не врата. Тоа пукна до вас. Меѓу нас. Меѓу вас. Експлозија, но види, многу е тешко експлозијата да се објасни. Сега некој оде петарда да фрле,
Мислам дека силно ќе не вознемири. Да фрли шок бомба ќе ни извади од памет. Мино фрлаше голема вака, бачка граната. И сега, ово беше првото моје соочување со смртта, кај што известно, па требаше сите да загинеме. Не знам како станавме живи. Потоа, после неколку дена, праќам една група од Кочанската посебна, Горан Бардако од Кочани, исто поста стана висок старешина, извореден ратник, воин македонски, го праќам него да иде на Попова Шапка да направи дотур со муниција и оружје, бидејќи на Попова Шапка силите нема доволно муниција. И они поаѓат, беа 15 луѓе со неколку возила, и мене ми се јавуваат од Државна безбедност. Значи, ние цело време имавме комуникација со Државна безбедност. И јас и Зоран Јовановски, кој што беше командант во посебната, ние двајца бевме на еден начин како неформални команданти на сите полициски единици. И тој имаше едно звање повисоко од мене, јас бев постојано на терен. И ме барат од Државна безбедност и ми доаѓа началникот лично. Заборав како се вика, за да го кажам. И ми вика, некаде се подготвува да ве нападнат. Спомна, колона, чекат, не можевме добро да ги разбереме. Значи, ние ги прислушкувавме, нивните телефони, нивните радиостаници. Се живо имавме, доста добро беа оперативно покриени. Морам да ги пофолам нашите служби за безбедност. И војната, и Државна безбедност. Но, имавме много... имавме много добри информации. Мислам, подосно ги да кажам и други работи, за кои што во јавността се дозна пред неколку години. Ние тогаш имавме таква технологија, пред 22 години. И јас му сејав на Јосиф Бошевски, полковник, кој што беше главен на армијата. Полковнику, дали имате некаде во движење вие единица? Ми вика, немаме. Бог да го прости, почина одамна. Се разболи и умре. Извореден старешина, храбар. И сега размислувам каде ние имаме во движење, и ми текнуло дека јас, моите сеат само што тргат ни Стетово. Пошто ние ги слушавме, ама радиостаниците може и они да ги слушат, не беше ново, не беа заштитени. Не, не, не може да не прислушкуват, ама радиостаниците по кои што комуницираме, доволно една да најдат ќе наместат на таа фреквенција. Ние користевме во тигрите заштитени, имавме посебни заштитени, кои што можевме само ние да ги слушаме. Друг нема шанси од надвор, но во тигрите. Оа другата полиција, обична фреквенција. И му се јавам на Горан Бардако и му викам, застани на пунктот Шипковици и не мрдај. От таму. И овие стигнаа на пунктот и ми се јао, вика, ке касно станува, мора да одиме. Беше, мислам, 22 април. И му викам, не мрдај, додека не дојдам. Јас имав уште малку работа, некој оперативни таму, мора да ги завршам, бев командант. И со Горан Келафио ми беше шофер, полицајец од Кочани, напушти после полиција. Така еден Келаф со бричена глава, ама така на глава, мажиште едно од Кочани. И тргаме на кај Шипковица, инако кој ќе го спомна него, секој пат ми текнува, ќе биде малку безобразен, и вика еднаш, команданте, дај ба да направим еден путкарски круг. Ја огледам се, аз бунат Горан, шо ти ебе тоа? Абе вика, мерак ме ни стето едно кругче да завртам, со отворен прозор, вака раката да ми види, музика да пушта. Путкарски круг. Абе викам, не ме заебавай, војна се воде, ќе не утепат, тетово нема никој. Добра, човек, не види, има малко хумори у такви моменти. Во тие моменти луѓето беа добри, значи психички беа, повеќето се држаа, значи се обидувавме да живееме нормално. И дојдов на Шипковица, со колоната продолжив на Шапка. Кога дојдовме на Шапка, почне едно пукање. Нападна една позиција на армијата, отидовме таму, се испукавме. Неколку гранати, неколку кастиори, оние фрлачи од автоматска пушка, и се завраши. И јас викам, ова бил нападот кој што го подготвувале. И се повлекуваме од Шапка, доцна попладне. Од Попова Шапка, патен вчера бев да го посетам крстот во црквата на Попова Шапка, и евоцирав спомени, бев со сопругата и баш минав на местото. И се спуштам надоле, и ја одев начело на колоната. Кажав веќе дека не е баш најправилно, но некако имав најмногу доверба во мене. Имав специјална обука, бев малку поискусен во однос на другите полицајци, беа топ. Но позади мене идеше еден хермелин со митарлезец горе на него. Позади идеше една лада, ни веден друг джип, воен джип, Илтас. И као шо идем, излегувам од кривината и само гледам од црна униформа учка со пушка, покрај патот, рипна, го изненадивме. Оти ние правевме финт, овој ќе даја малку газ на джипот, ќе го залета и ќе го избаци. И джипот
без му да не му се случи моторот. Позади нас Хермелин от 50-100 метра, много внимав на тоа да држиме разстояние, за да не влетаме сито заседа. Ба-ба-ба-ба-ба, познаеш, по-големи, го покрива джипот. И зато го изненадивме. И аз се дерам, келав, кочи! И ой, коче, ги отвараме вратите и рипаме. Аз се фърлам десно на покрипато там на Кълбрек, че он рипа лево. Само кога ще се фърлам, разклопвам кундак две залепени рамки, почнам да пукам во насока да ги шо избега. Ой, почна да пука от оздоли, ой, почна от другата страна да пука. И доаѓа до престрелка. Значи заседата, ако влезевме во неја, 100% ќе бевме убиени. Значи, ќе беше, би рекол, по-лошо од вејцот и бевме повеќе луѓе. Да не сте го видели? Да не го видевме извидникот. Ке се влегле во заседа? Па сигурно, мислам, на пато за шапка, на секој 100 метр може да ви наместат заседа. Април, раззеленето се живе, 22 май се извинувам, не април, 22 май. И овој келови отпочна по мене да се дере, да вика: Команданте, ти мене ме навреди. У ствари, ја прв почнам да му се дерам. Келав, абе, што не кочеш одма? Викам, сакаш ли да го газеш? Ама налутен ја. И он ми вика на мене: Команданте, сеја на кочански, вика, ја одма закочив. И со рачни, и со ножна. А на нас тоа ни се чинеше како еден век додека да застане возил таму. Во се случува додека пукаме. И он ми вика: Ја сакам да ми се извинеш, ја одма закочи, ја добро ви извини. У меѓувреме почна да треште од позади метрлез 84-ката, Белчовски, Ѓорги, тие двајца братучеди, Златко и Ѓорги беа. И приближија со Хермелинот, се разви една, би рекол така, многу непријатна жестока битка, и гледам во Хермелинот, двајца стоат на вратата, мисле дека се плашат да излезат, дека се кријат у Хермелин. И почна да се дерам по нив, одам тамо да ги тегнам, и они командантите метрлезо. Они го симнаа метрлезот 84-ката, е исклучително мокно оружје. Залегнавме покри патот, но пак ако зборувам, не можам да го дочарам. Значи, целото ова се случува, пукат, бидејќи Хермелинот беше нас... Ти сега го кажаш, како да е смешно. Фрчат куршуми, фрчат куршуми. Ти си направен до смртта. Се слушат, знаеш, они злокобни звуци од рикоше, тиу, тиу, кои ќе почнат да цивкат куршумите. Друго е, знаеш, кој ќе помине покри тебе, може не да се слушавам, кој ќе удри асфалт, кој ќе удри возило, многу ќе тоа не се настрелиш, ќе не знам. Многу непријатно. И почнавме да пукаме. И во жарот на борбата, така те фаќа малку адреналин. И јас ја земав, пукаше еден од полицајците, со сунде четворката, ама некако не се сногеше најдобро. И јас му ја земав. Ја дадов мојата пушка на него. Јас за 84-ка бев стварно многу добар. Многу, многу ја сакав 84-ката. Тоа е една голема пушка, еден голем митралец со реденик. Со него можеш на 100 метри да се подпишеш. Значи, буквално има многу голема брзина на 7.62 пута 54, голем калибар, голема пробојна мок. И пукам, пукам и ми смета едни грмушки. Немав добар видик. Значи, зборам, пукат по нас, фрчат куршуми на сите страни. Па пукам. Они не пука и со кастиори. И еден интересен момент. Надоле јас слушав Канго откочени, Бог да го прости, починате, рок, пророк. Дали го еден, слушаше Канго? Ме? Еден од најдобрите рокери. Слушавме касета од Канго. Добре. Имав од Джими Хендрикс, Канго, Дип Парпал. Па, некој од повозрастните, бидејќи човекот беше легенда, ама во овие рокерските кругови да кажам. И сега ние кои излеговме, вратите од джипот беа отворени, делува малку сабласно. И јас се дерам, келави, овика, ние пукаме, ја викам по овие за митрезот, а од позадина се оде Канго. Со тие негови преубави фил. Песни. У меѓувреме ни го погодија джипот со нешто и почна да гори джипот. И джипот сега гори, а уште свири музиката. Не можам да дочарам, сцената е филмска. Треба некој режисер и, да... Ти кажам, а тука смешно дело, ако го кажаш, ама вас не ми било обште смешно. Ме фати адреналин, ми смета грамушките, ја зијам 84-ката и станувам вака у киба дачи, тие што се каратисти. Знаете, вака го држам митрлезот, пошто тука е стабилен, го подпираш и само факјам од лево на десно, десно на лево. И почнам да се дерам, албанци, знаеш она како што ние викаме, и натака шо ќе ми дојден некој вулгарни зборови, нели, адреналин, тука нема лутиш. И, ама тоа делува страшно сега, замисли од другата страна како овие се чувствуват, викат си, кои су овие нездрави. Почна, но јас додека пукам, така ги влечам полицајците, беа 15 луѓе. Ал Капоне. Види, тоа борбите сме правиле многу чудни работи, би рекол на лудничави, бидејќи адреналин. Тој момент, да. И имаш теснет фокус, имаш таргет пред тебе кој што треба да го уништиш и
не си много свесен за тоа што се случи околу тебе. Немаш избор. Одека да знаеме, се оттепавме, пукајќи, после имаш информации дека има од една страна доста загинати, но тоа не ми е потврдено. Ги повлеков полицајците да пукат, да не ми дадеа другите полицајци подршка без разлика, што ја точно ги шарав по линијата, пошто стварно 84-ката е добра, но полицајците ми помагаа. Значи ги влежеш, уште 14 пушки пукат на нив. Арнома почна да стемува амуниција, почна да се стемнува, барам помош, нема кој да дое. Тигрите со обраќајна не тргат, не добиват наредба, ја и Мандаровски скарани. Војна се воде, таму беше тоцка командир на вод. После некој натегање, почна да му се дерам на радиостаница, бе, доаѓите, веднаш ќе не потепат. Значи, друго, да бе со специјалци, секи беше поинако, повторувам. И тигрите тргна, знам дека тргат, али чекай, чекай, ово век ми се учина. Значи, целата битка траеше 3 часа и едно време почна да не мават со минофрлачи и со кастиори. И ја поварав огнена подршка од Чапка. Таму имаше многу добри артилерци. И види, тоа е очајнички чекор. Ние бевме на 100 метри, ја барам 100 метри пред мене. Понико не грабна нас. Почнаа гранати меѓу нас од минофрлашце. А не знам дали се од дучека, дали се од армијата. И ја и викам, ја се дерам, не се плашите, наши се. Ови викат, команданте, кажи, подалеку меѓу нас паѓат. Не поклопија, после мислам дека ги пуштија малку напред гранатите. Значи, во такви услови, кој веќе сте во многу лоша ситуација, оти ние снемувавме муниција. Едноставно мора да ризикувате. И тука имав една многу непријатна ситуација. Од напред, од еднаш, од многу близко расстојање, почнаа да пукат, бев во шумата, десно над патот, со 5-5-6, знаеш, оно пука малку поинако. Покаре, ние немаме 5-5-6. И знаев дека е учека. И само се исправам со автоматска бев таму и почнувам да пукам. И пред мене да запретаа двајца. И гледам наши натака завртени 2-3 метра пред мене. Среќа шо лежи, а не ги дигнаа главите, ки ги упукав у грф. Види, прво не знам како дошле таму, второ да беа специјалци, немаше да дојдат пред мене. Имаме линија. Но како и да е златни луѓе, дојдоа и сега се стемни умеѓу време. Ово почна ден, умеѓу време се стемни. Ја ми се траело 15 минути, после излезе 3 сати. Многу пцујев ја по радиостаница на го викав. Тоа беше, слушаше цело тето. Како да не пцујеш тоа в моменти? И доаѓат тигрите и кажувам кој ќе дојде дека джипот. Джипот си горе, чаде уште, пламен од него. Престанете да пукате. Овие некако не ме разбра, овој старешината нивен, дали не ме разбра, они како што доаѓат. Како го мина, ја мина позицијата на учека, продолжи да пукат по нас, бевме заковани, ама овој што беше првиот митрлезец, вика, куријата после живот ми спаси, го возеше возилото, не знам кој беше на митрлез, пукале намерно повисоко, вика, не знаевме точно кај сте, и дигнавме после джипот. Али ти знаеш како паѓат гранки дрва врз тебе, фрчат куршуми метро над глава. Пријателски оган. И они ги свртија возилата. Јас овде станав, го најдов нивниот старешина. Значи, многу е језиво како падна аз, бом, гранати многу. Не пукаа со РПГ. И само гледаме едно РПГ оде на кај мојата глава. Тие по филмовите ги има РПГ во сите воени филми американски ги има од Виетнам до денес. Гледаш како оде на кај тебе? Па, но време свете топки изгледа имаше некој скршено или неотворено крил се, кој го знае, вака идеше цик-цак, не идеше по права линија, в глава ќе ме погодеше, вака само некако се... Имаш ти чувство, види се, оно може е далеко од главата, помине на метро, може на две. Го избегна со мрдање на главата? Абе, не со мрда се, а тоа е, пази, пази Мирко Метак, не така, но ти имаш такво чувство, кога гледаш, имаш чувство дека оди точно во глава. До мене беше Венцо Джипси, и вика, те погодија ли, те погодија ли? Не бе, мислеше со метак, пошто свирни еден метак у тој хирмелину, ја паднав тука, знаеш како у тоа жаро, да. И сега проверив, дадов наредба сите да се качат у возилата, оклопните возила на тигрите. Ние бевме 17 луѓе вкупно. И они се начукаа во првите двоје возила повеќе луѓе, ко сардина. А ја бев против такво повлекување, но старешина до тигрите сметаш дека така треба да се повлечеме. И си викам, сега не хермилин да ни опнат со РПГ да го запалат, одеднаш ке имаме 10 мртви. Во еден беа набутани. Но мораше да се излекуваме, бидејќи падна ног, мислам дека и овие добија некое засилување. И најдов еден шо учествувал таму, најдов контакт со еден шо бил, но тој не ќе да се виде од учека. Да се не ми каже како било, што се случило точно 22 години. Да, бе, да. И
Плагаме, ја вршам проверката. Ништо не се гледа. Одам по земјата со нозете вака како да шутирам да нема некој ранет, паднат, загинат, телото да му го зеам. Не најдов ништо, се качувам во последното возило. Хермилинот со кој што ние одевме, мојот хермилин со кој што се враќавме, го погоди од центар со РПГ. Имамо тоа фотографии, меѓу светлата подоле две педи. Му истече улјето и тој беше нефункционален. Джипот изгорен, хермилинот уништен. И се качувам во последниот хермелин и изтргаме, пукаме душмански, ми трлезе со тото сгоре, ние низ пушкарниците. И се пробиваме низ заседата, низ линијата, ама ние, они беа вака поставени, ние, значи не беа во добра позиција да пукат на патот, они беа челно свртени кон нас, пошто треба и они ноќно време, не можат и они туку така да се престроат, да не зборам дека не биле на наше ниво од аспект новока, далеко биле од нас, инаку ќе не потепаа. И само одеднашка го слушам Пеле, еден од најголемите херои од војната од 2001-во Тигрите, потоа стана голем старешина, беше и командант на ЕБР, почна се дере, людите останаа на радиостаница. Викам, Пеле, нема никој, јас спорвив, людите, виде ги. И јас се дерам, застани, командиро на вото од Тигрите, не ме слушна, они надоле се одалечи. И застанавме две возила, еден БРДМ, БРДМ-2, значи тоа оклопно возило, со тежок метар лес 14,5 мм, 12,7 мислам, другиот беше или 7,62 пута 54 малиот. Не ме држи за збор, ги нема, тие возила беа многу лоши, не беа најисправни кои ги зема. Знае да се расипат во сред борба. И стоеме две возила и сега брзо размислувам, јас одлучувам, иако јас реално тогаш не командував со Тигрите, тие си има посебна команда. Ако ја кажам да се враќаме, ќе се враќаме, ние во едното возило 3-4 луѓе, во другото 3-4-5 луѓе. Се вративте? Беше темно, ноќно време и едноставно не можеш никој да најде. Само ќе ги изложи в другите. Имаше останато луѓе? Како? Имаше останато? Не знам. Значи, ја лично проверив. Ти денес кај не знаеш? Ке докажам. Значи, во тој момент ја бев убеден дека нема, ама ако Пеле вика дека ги видел. Ја мислев дека ги видел ови у предходното возило. И ние се повлекуваме на пунктот Чипковица, тоа е некаде подоле. Овде во меѓувреме стигна засилување, пошто ова битката траеше некај 3 сати. Стигна обични полицајци кои што не се качија горе, од посебната необични. Таму беше Зоран Јовановски, исто командант во посебните, и ме вика на страна што да правиме, и викам, не знам, се пребројуваме, нема тројца. И викам, овие тројца гарант се масакрирани. Значи не можевме да ги најдеме, јас лично претржив. И наредниот ден рано наутро, значи на самото зазорување, тргна нагоре група, Јовановски не ми даде дотидам, пошто рачунал дека ги најме горе масакрирани, за да ме поштеди од непријатна гледка. И отидел нагоре, и кога се движеле, некој фрлил шлем на патот. И овие тројцата кои што останале, знаеле дека ако направат нагло движење, може и нив да ги скинат нашите. Ага. Многу напнато беше. Они се скриле? Многу е тешко да се доближи до јавноста како изгледа во реална состојба. Вака е многу левтерно. Зборуваме за многу звуци, пиштење, дерење, цркање. Еден рипна, само еден падна тогаш психички. Рипна врз мене, команданте, спаси ме. Викам, лежи тука, јас ке те чувам, не се плаши. Ке го забравевме на крај. Не мрднало таму, пред да се одем, одам го најдов таму. Само еден крахирас и знаат они кој е, но и тоа е човечки, види, тоа се случува во сите единици. Очекував дека ќе трае подкастот многу и знам дека имаш многу приказни за кажување и сакав еве да ја спомнеме и требаш, меѓутоа мислам дека е време малце да почнеме да зборуваме за твоето. Така. Во интерес на времето. Овие тројца беа, ќе трае ми 3 часа, не е проблем. Овие тројца беа живи и здрави. Ги барале вечерта, учките правеле претрес. Овие случајно двајца биле заедно, третиот бегајќи налетал на нив и во целата несреќа останале тројцата заедно, Зоран Данилов, другиот Зоки, заборив како му беше презимото, нека се живи и здрави. Останаа луѓето живи и здрави, се разбира малку травматизирани. Го рипам овој период, 25 мај на Попов Шапка имав многу непријатни, таму имав многу жестоки битки со многу пукање и со многу неубави моменти. И тоа го скокам некаде на 25 мај ми се јавува на мене Горан Здравковски, претходно беше виш инспектор во Тигрите, Мандор и него го избрка. И ми вика, јас сум во кабинетот на министерот Љубе Бошковски,
Тони Мандаровски одбил наредба во ваксинце, го смениле денес, Љубе бара да ја преземам единицата, му кажав ќе ја преземам ако ти доеш заменик. И сега мене не ми се доаѓаше ја командант во посебната, ги научив таму луѓето. Знаеш, се чувствував комфорт зона, ако може така да се нарече во војна. Комфорт зона во војна? Во Тетово. На татковината, друго е овде во посебната, и се вратив назад и одам во Тигрите. Една минута ќе ми кажеш за Матич, ќе кажам, па за Рачинова тоа ќе го скратам, ќе си го прочитат. Едно од најтраурните... Можеме да направим уште еден подкаст, без проблем. Така. Верувам, ќе го крстиме воени искуства и тоа е. Зашто и по-Рачинова имам толку много работи да те прашам. Во Матич, само со неколку реченици, тешко беше ранет Александар Серафимов, после наредба која што дадов за напад. Почина во октомври, нека му е вечна славата, многу траурен настан, неговото ранување беше погоден со шрапнел колку зрн ориз покрај окото во мозок. Се мачеше и умре, го затекна во шок соба, се бореше, но не преживеа. Копчаревски Дејан, на раката му беше скината некаде на средината на подлактицата, шприца крв од артерија, паѓа, како да ти кажам, гранати, пукање, многу неубаво. Така да моето враќање во специјалната беше многу неубаво, со многу лош старт, значи со ова во Матиче. Потоа продолживме со други битки тамо по Кумановско-Липковско. Имам битка против Абедин Зимбери, со кој што се појавувам на телевизија. Водев напад на село Оризаре, тоа во Липковскиот регион, кај што лично беше од другата страна, правевме пробивање ние Тигрите и така натака, тоа ќе го скокнеме. Потоа се случи Рачиново. Имавше тука некој обиди одма да нападнеме, сметавме дека треба да се направи добар план. Армијата ја презема работата, значи јас имав многу доверба во армиските старешини, особено во високите армиски старешини, бидејќи мене ми била желба да бидам детектив, па ми била желба да бидам математичар, па ми била желба да бидам пилот, и ја имам факултет за безбедност завршено. Додека ви има воена академија, имав многу доверба во нив, барем во стратешките планови. Ние работевме ситна тактика, како да го освоиме селото, како да претрчеш од зид до зид, како да прескокнеш преку некој канал, да... Значи, овие работи, дали како да се нападне, едноставно имам доверба во армијата. Тогаш началник на армијата беше генералот Панде Петровски, нека му вечна славата, и тој почина подоцна. Се направи еден обрач околу Рачиново. Рачиново беше затворено од сите страни, немаше струја, немаше вода. Едноставно учека нема каде да мрднат. Тие филмови дека они биле многу јаки, они вака ќе направиле, они така, ние не сме можеле да ги поразиме, тоа се филмови. Рачиново ќе беше исчистено на нула со минимална наша загуба. Наша цел, бидејќи... Добро, Рачиново е договорено во Белви. Не, не, тоа е повлекувањето договорено, но тоа е политичка одлука. Зборам сега за војнички одел. Ние никаде не брзавме. Јас учествував во нападот на Рачиново, водев група Тигрите. Тигрите бевме поделени на две групи, едната ја предводеше командантот Здравковски, едната јас. Единствено сакам да те прашам, стигнавте ли до центарот на Рачиново, како што се збори? Некој велат не. Не, поназад беше, но тоа е ирелевантно. Стефан, Рачиново ќе го исчистевме со минимални загуби, но ни требаше време. Наша цел не беше форсиран напад. Некои сега не обвинуват, но имаше многу пукање, борба во урбана средина, се пукафе на 50-100 метри, 20 метри, гранати, минофрлачи, морам да ги пофолам учека, беа изворедно прецизни со тия минофрлачки. Изворедно прецизни, може а пивско шише да погодат, но и нашите беа изворедно прецизни, но не ги поценувам учека. Има и добри борци, во Рачиново има добри борци, би рекол неустрашиви. Една група, и тие како нас лично имат едни... би рекол налик на специјалци, другите се малку послаби, третите прават само гужва. Мислам, така е насекаде. Да. И кога почнавме нападот, имав и тука неколку ситуации, и тие ќе ги прескокнам, беше неколку смртоносни ситуации. Првиот ден имаше силен артилериски оган од наша страна, пробавме да фрлиме солзавец. Мислам, дека се фрли огромна количина, немаше никаков ефект. Ова е малку познато во јавност. Тие беа во рововите, во подрумите. Вториот ден напритиснавме, да кажам, и ги буткавме напред. Но сега, еве, во Рачиново ќе кажам, првиот ден на нападот, пред да се стемни, освоивме одредена територија и му текна на Георгиевски
Горан Исток, командант во последната исто, храбар борец, да поставиме пункт на покрај еден канал, ама некако лошо беше местото. На местија вреки, овие ги почека, учека да се наместат вреки, да дојдат полицајците, и ги грабна Сумино фрлачи. Сега гледам пред мене, јас стоам за една куќа, мене не може да ја погодат, но гледам пред мене. Почнаа луѓето вака да се препелкат. Бам, граната почна да се препелкат. И праќам од специјалците неколку души да ги извлечат, да помогнат на ранетите. Трче нове од Драчево, нека е жив и здрав, сега е у пензија. Се преврате салото назад, шрапнел го погодил овде у главата и у шлемо. Доле, ама беше боксер тепан у главата, затоа издржа таков удар од штрапнел у глава. Човекот имаше последици, го кажувам вака смешно, ние многу се почитувавме, уште се многу почитуваме, пошто имаме поминато пеколни ситуации. Многу е лошо да гледаш како твој човек лето воздух, ти не знаеш како го погодили, што му се случи. Чуди, како ти тоа се... е смешно да го кажуваш. А, јас ги знам луѓето, ние... Тосев Зоран. Од Свети Николе сега висок старешина во Тигрите. И него го опна, не знам дали летна. Ги излековме луѓето. Вториот ден, е да ти кажам, друга смешка. Стамевски Васко стана после генерал. Многу добар старешина. Екстра старешина, еден од најхрабрите во Тигрите. Многу сагаше со РПГ да пука и беше многу добар. И многу прецизен. И стави слушалки, пошто тоа РПГ то многу силно пука. Јас во таа заседа во Лисица, во Лисец, кој што кажав, на Шар планин испукав Золја без антифони, мислам дека и тоа е една од причините што не слушам денес многу добро. И вас се ставило антифони и гледа ни зона, знаеш, има за нишанење на РПГ-то и ти така ко ниша ништо, нема свесност за околината, не слуша ништо, а околу него фрчат куршуми, сега ние гледаме и се дереме по него, васе бе, тргни си ги да утепат, викаме сите по него. На бришен простор, а он чекил уште едно метро да заземе по-добра позиција за по-прецизно да пукне. И јас трчаќи така да му кажам, се наместив некако зад него, ке ми изгореше со РПГ-то, пошто назад фрла горен, голем пламен, и испука едно РПГ, му се раздере, викнафе таму, отидовме до него, бе, тргни се ке те убијат, но како да ти кажам, правевме некои работи кои што би ми било страв денес да ги правам. Значи, адреналински е и се навикнуваш, колку да делува абсурдно, се навикнуваш на такво обкружување. Имало ситуација и ќе падне граната на 5 метри од нас, не се помрднуваме, викам, ај сега втората, а и некои нивни гранати беа малку постари, не пука убаво, не пука како што треба. Како учекам внеса толку много оружје? Граѓанската војна во Албанија, големо сценарио, се направи граѓанската војна во Албанија без разлика на причините, голем дел од оружјето од албанската армија заврши во Македонија. Тоа е делот кој што го скокнав, ние вршевме обезбедување на границата, се фаќаше многу оружје и муниција. Делот тоа оружје, делот косовското УЧК влезе во Македонија, имаше меѓу борците во Арачиново, гарантирам дека имаше странски, ај да кажеме платеници е тежок збор, но имаше косовари, тоа сигурно, но мислам дека имаше и странски платеници. Имаше неколку интервјуа, ако може, мислам дека и Робертсон да воспомнам, кој што кажува дека немаа поддршка од американците. А во тој период нели се зборувало дека имало директно и во Арачиново? Да не навлегуваме ништо, не мислам. Ке ја прочитав да книгата на Панде Петровски, но ќе дојдам до тој момент. Сакам уште да го завршам моето ранување. Значи, ние се движевме напред, навлеговме во селото. Длабоко во селото, ама и од друга страна и не е толку длабоко. Ке повторам, ние никаде не брзавме. Ние можевме селото да го исчистиме после 10 дена, зошто да брзаме да не гинат луѓе непотребно. Беа во стапица, немаше каде да бегат. Имавме доволно сили за другите фронтови. Држава сме, знаеш колкава стратешка предност сме. Имаме борбени авиони, употребивме сухо, имаме борбени хеликоптери. Ми-24, Ми-8, топови хаубици, имавме многу добра армија. Изворедна армија. Со сите слабости, сепак армијата беше топ. Имавме добри полициски единици, во меѓувреме се снабдивме со оружје, со муниција, така да ние бевме подготвени за долготрајно војување. И вториот ден ние напредувавме напред и дојдовме до една куќа каде што во еден подрум имаше убиен учек со расцепен стомак, цревата ги стискаше во раце, беше изладен со пушка со дрвен кундак изгравиран учека. Влеговме во подрумот, таму беше и Георгиевски Горан, командант во последната единица, јас тогаш бев замени командант во Тигрите, и му викам, дај да идеме кај волците, да се договориме што понатака, бидејќи отпорот стануваше многу жесток. Имаше многу силно пукање и тоа не се обидувам да го приближам, да го
дочарам на гледачите, бидејќи е невозможно. Значи, се тоа што настани за кој што зборувам, се придружени со многу пукања, ама од близко пукање. Значи, едно е да е пука некој од 100 метри од 200, друго од 20, од 50 метри, кога некој пука од просторија, многу поинако се слуша пукањето. Да не ти кажувам како изгледа да пукаш од хермелин. Икс пати сум пукал низ пушкарница на хермелин. Внатре главите тапан. Нема антифони, нема ништо. Мора ушите да слушаш. Ако треба да рипнеш, мислам сме биле неопремени. Кој мислил на антифони тогаш? Млади, здрави. И како излеговме од куќата, каде што беше овој убиениот од дучака, имаме видео снимка од него. И мислам дека главната причина зошто овде запре нападот, они кои ќе има загинат, ќе испогиня и другите, ама телата не ги дава. И моја теорија е дека главна причина е тоа да не видиме дека е странец. Неразумно е заради загинат човек да изгинат нивни десетина. Беа многу агресивни кои ќе убиевме некои. Ние сме имале повеќе потврдени погодоци. Беше странец. А не можевме да земеме леш. Значи, беше странец, што? Толку потврдевте дека имаат потврдевме потврдевме дека има од Косово, например, или дека има платеник од друга држава, или дека е од некоја модерна држава. Но како и да е, излеговме од подрумот и тргнавме кон соседната куќа во која што беа припадници на волците, меѓу кои што и полковник Ковачки, пратеникот од ВМРО ДПМН, тогаш што беше старешина во волците. Одев кон него и кон некој друг старешин од волците, не ми текнал кој беа. Значи, ние бевме, ако кажам, 30-тина луѓе од тигрите, 30-тина од волците, може би да е и премногу, не се сеќавам. Луѓето имат една погрешна перцепција. Пешадески од напад го работевме двете специјални единици. Тигрите и волците со, како што веќе реков, 30-тина луѓе на оваа точка и на друга точка од кај гробиштот има в мисто. Наши сили се разбира, имаше и други единици и заслугите на сите се големи, без артилерија. Не можете да напредувате. Тенкисти имаше многу тенкови во Арачино, беа многу корисни тенковите, растура, беа многу добри. Добар дел од тенковите ги управува или со нив работеа резервисти, кои што се покажа извонредни, брзо се повратија во јана, биле тенкисти, беа многу корисни. Сега зборувам ја за пешадискиот напад, бидејќи сепак они се малку поназад и малку позаштитени. И одејќи кон волците, бевме тројца. И јас Цобе, Слободо Николовски од Тигрите, исто топ старешина и Георгиевски. Ја одев у средина. И само одеднаш ка нешто тресна до мене, така да речам, нешто многу јако. Тути тие гранати кои паѓа до вас се слуша експлозија ми како тресок. Не можам тоа да го... Треба некој пат да те однесам да фрлам една шок бомба до тебе и да речам сега помножија по 10. Фала ти, не сум за тоа. Но, ја не сум, остарен сум. Фала ти. И ја паднав. Мислев дека ме занесе силината на експлозијата. Но сега пази, јако паднав, отворија оган. От пушки ми трлези врз мене, врз нас, врз нашите позиции. И ја веднаш пробав да използвам и, бидејќи сум деснак, пробав десната рака и гледам... Не ми работи раката, ја немам. Не ја чувствам раката. Бидејќи предходно оној дело што го скокнав на Копчаревски, му висеше раката на кожа. Едва и му го сопревме кроварењето. Прво тоа ми текна дека ми откината раката некаде. Оти имаше многу такви непријатни ситуации. Ја ставам левата рака вака, но ова многу живо се сеќавам, како сега да се одвива пред мене и го имам раскажувано многу пати. И затоа за ова прилично сум сигурен дека е... Неромантична верзија, она најсуровата верзија. Гледам раката дека ми тука и пробав со левата и тегнам, неам сила, пак тегнам, али фрчат крушуми околу мене и ги слушам како цивкат. Овие виделе дека сум паднат и пука да ме дотепат. Другите се повлекле, волците, тигрите возвраќат, но пука многу по мене. И плюс паѓаа гранати. Знам, паднав во близина на едно дрвце мало, летаа гранки, лиси околу мене, пршина, земја. И како што влечев со левата рака вака се фаќам и тегнам да се, не можам да се поместам. На мене борбен прво панцир со плоча, борбен елек на него, бомби, рамки од пушки, тежев многу. Во однос на тежината сум имал товар, може да 15 кила на мене. Мислам, секој од нас имал толков товар. Си во левиот дел цел? Во десната. Во десната. Десната. Овде сум погоден. И само кога што влечев со левата рака, одеднашка така ми дојде, како знаеш она, како ко сака човек да ждригне. И одеднаш како напнав и почна крв да ми тече од... Го удрив микрофонот. Почна да ми тече крв од устата. Како шо пробував да използвам, крвта се засилуваше. И почнав да кркорам.
Ко заклан, значи ми се наполни со да со крв. Е тука тоа карате ми го спаси животот, али сум вежбал ја малку и некои други работи, тај чи чуан, йога, додека бев млад, сва што сум пробувал и само знаев дека морам да останам смирен и не смеам да дозволам крвта да ми влезе во белите дробови. Оти сватив дека сум погоден во бел дроб. Ја мислев дека сум погоден од граната, инаку сум погоден од снайпер или од митралет 7.62 пута 54, подоцна едно парче од мене извадија од кошулицата в разослов на вештачење, утврдив дека е голем, вака голем, колку прстот курчум. Проектил од збора. Ме разбил и тоа ми влегол покри плочот овде над десната брадавица, косо излегол доле, кога ме здрвило ребра, ми скршил едно ребро на две места, едно ребро на едно место. Многу болно е, кој има скршено ребро знае. И кошулицата му се излупила, дали од панцирот, не објаснила, а можда си два куршуми, пошто еден па најдов во панцирот, панцирот го задржал. И ме наприл парче. И после подосна докторот ми кажа, ми била скината некоја крупна артерија, најкрупна артерија на десниот бел дроб, затоа крварењето ми било толку силно. И ја и кажував, ко раскажував дека сум се движал, имав чувство она дека се движам 5-10 метри. Ја, у ствари, после ми кажува дека само сум претал у место, сум се обидел да се поместам. Може сум се поместил симболично 10 сантиметри. Мислиш дека се движиш, сантиметри. У ствари не преш ништо? Не, се влечам, али види, се навалив на десната страна и цело време бе фокусиран да искашлам крвта. Бидејќи постоеше опасност да се самозагушам, се удавил од неговата собствена крв. И ја искашлував, затоа треба многу голема ментална цврстина, ладнокрвен. Јас. А во тој момент пукаат околу тебе, нели? Значи хаос, не да пукат, значи тоа фрчеа, таа беше многу лоша ситуација. По моето извлекување, овие едви се повлекува специјалците. Значи, како што кажав, тие за леш беа подготвени сите да изгинат, не оставаа тела, никако. Барем таа е мојата перцепција, но ова може да ви го потврди, не да го потврди од смисол на вистините, туку да проба да го доопише некој од, е, викни го Ковачки. Тој беше во пред негови очи или викни некој од тигрите, но обично не сака да зборат новија теми. Затоа претежно јас се појавам. И се замисли, во тој момент почнав да ја губам свеста. И јас во карате сум имал случај некој пати да бидам нокаутиран. Бев 60-65 кила, си јам борено во апсолутна категорија во прва лига. Сум се тепал со 100 кила каратисти. И тоа со топ каратисти, овој најдобрите екипи од Скопје, си имам надпреварено за карате клубот Астивочти, пошто ние у нашиот Македонка не можевме да формираме екипа. Се надпреварува во втора екипа со Македонка, ами таму имаше многу кјотек. Значи сум мавану, ребра, у глава, а види сега, сум кркал кјотек, знаеш колку. Каратето е многу суров спорт, во него нема удирање. И кои ќе те звекнат многу повеќе боле, бидејќи ракавиците се симболични, тенки ракавици. А, но споредба со ова, верувам дека. И не, па то сакам да кажам, ама сите тие моменти направија да останам жив. Знаеш, ко си тепан у главу, у тело, навикнат си, човек кој што не доживеал повреди, болот беше необјаснив, ми го раскинуваше телото. Значи, белиот дроб многу боли, страшни болки предизвикува. И во тој момент сватив дека едноставно умирам, бидејќи во одреден момент јас веќе станав свесен. Пази, ова траеше неколку минути, а може и малку подолго. Едноставно не можеа да дојдат до мене да ми извлечат. Беше многу брутален контранападот од страна на УЧК. И во тој момент почнав малку како да тонам. И немаше пред мене тунел со светло. Ми се појави керката. И знаеш, тогаш тоа ми даде еден, знаеш, умирам. На ден пред нејзинот роденден, наредниот ден, роденден, три години полни. Дома, у Штип, спремат роденден, пошто семејството го евакуирав у Штип. Каролина, керката. Три години, леле, керката да не ја видам. И тоа мислам дека ми даде сила. Ја не сум некој голем верник да чекам Господ да ни помогне, пошто Господ ни дал се што треба за ние самите да се бореме. И запнав, и пак не можев да се поместам. И тогаш до мене дојдоа Рекс, Пеле, мислам дека беше и Цове, не сум сигурен. Ме земаа, почнаа да ме влечат, па ме земаа под рака, ма во раци, ме носат. Они како што ме мрдаа ребрата, мислам дека ми влегува белиот дроб. А толку многу ме болеше што не се опишува и тонев. Значи едно е да паѓаш у несвес, пошто претходно сум имал бар еден нокаут.
ама сум имал неколку. Знам како е така да припаднеш у несвес од удар, ова беше поинако. Чувствував дека животот истекува од мене. А сцената беше многу непријатна. Никој не веруваше дека ќе останам жив. На некоја телевизија ме кажа дека сум мртов, дека ме убиле. Ниједен од тигрите кои што беа там не очекува дека ќе останам жив. Умрен човек. Домашните знаја дека си мртов? Многу, моите имат многу перипетии по минуто. Па на телевизија што ми кажале, можеш да замислиш како е, но тоа беше благовремено. Реагирале, ја ништо не знам, тоа се после ми кажува, јака и душа на татко и мајка ми, Бог да ги прости. Јас сум бил многу суров како син. Не сум ми се јавувал на телефон, јау, тетово, они слушат секој ден загинати, ранети. Знаеш, ние како сме млади правиме неправди на родителите, арно, ама после си имаме ние деца, па гледаме како е тоа. И тебе те држат. И сега овие ме носат у раце, значи двајца вака ме земаа. И отвори еден повторно жесток оган, конкретно врз нас, да не погода, да не убијат. И овие ме фрлија до еден зид, вака буквално кој веќе со компири ќе не потепа. И залегна, почнаа да пукат. И тука почнав како на филм, значи подпрен над зидот и почнав да се лизгам. И почна живото да излегува од мене. И викам, тоа е толку, значи цело време крвта ми шприцаше низ устата. Значи како да вака умлазеви, пошто јас се искашлував, ама и она самата течеше. Мене мисле, че целата крв од уста. Тебе, тебе големата опасност била да не се несвестиш. Ако паднев у несвест, ќе умрев 100%. Значи, бе фокусиран да останам свесен. Несвестица значеше за мене смрт. И тука додека се лизгав над зидот, само си помислив, тоа е тоа. Значи, веќе не можев, немав сила, пошто немаш крв во телото. И пак овие дојдеа до мене, ме зема Рекс Пеле. Умеѓу време куријата, едно мажиште, беше он командир, командант на Ебара или заменик командант, и командант беше, беше возач на Хермелин, кој слушнал дека сум ранет, без да чека наредба, без да чека некој да го прати, пали Хермелин и доаѓа да ми извлече. Вози по она асфалтираната улица, ни Срета Рачинова. Ама ја промашува позицијата моја, влегува во позициите на учек, овие го прават салата од надвор. Ти знаеш, сум имал повеќе, како да кажам, печеја спати, може би многу повеќе ситуации да ме пукат во Хермелин. Знаеш како се слуша оно од надвор тропа, тингири, тингири, као некој се очекан да, да ти чука на метал, ти си внатре. И после тингири, тингири, чека само да направи буф некоја РПГ и да не дигне воздух. И сега он успеал да сврти, дојде овде преку оградата некако, влезе во дворот и кога дојдовме до Хермелинот, он е доста висок и сега јас треба да се качам во Хермелинот. Се фаќам со левата рака за една рачка, има покри вратата. Овие ме туркат од позади двајцата и стиснав со сета сила. И тогаш ја мислам дека вака ми шприцаше крв низ устата. На тоа се сеќавам, пошто кој ќе напнеш, пумпа срцето и крв тече од устата, куријата кој ме виде, вика овој готов, отиде. Седнав на сувозачкото место. Ој газење на Хермелинот назад кон излазок на она тогаш Давос бензинската пумпа. Мислам дека пропушти еден многу битен дел пред да влезеш во Хермелинот. Кога почнуваш да трчаш, кога те стануваат на раце и дури во таква состојба успеваш да стигнеш до Хермелинот. Не, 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 ме носеа. Ова погрешно си прочитал, го немам напишано јас дека сум трчал. Не. Добро. А, тоа да, сега пази, значи не да ме држат. Значи вака не трчам, ме држаа под раце. Ме држаа двајца, јас со носите. Да, да, не си трчал ти тоа сам. Не е баш трчање. Меѓуто успеваш да застанеш на нозе. Ме држат на нозе, да, пошто не можеа претходно ме носеа во раце, бевме многу спори токму, да, ама тоа ми се втрчање во смисло сам. Не. Ме држеа двајца храбри тигри, двајца мажишта силни под рака. Фактички тежината ми ја држат и јатрам. Храброст да им кажеш дека ако не застанеш на нозе, ќе умреш. И токму така. И потоа се качува во Хермелин, куријата газе и гледам право пред нас еден тенк. На сред пат стоја. И викам, ќе се здравиме са овој тенко, кој се обраќајка ќе загинам. Мислам, стварно имав чувство дека ќе се удрим у тенкот. Куријата е еден од највештите возачи на оклопни возила, помина покри тенкот. Значи, збореме за големи возила и цело време под оган. Тенкот действуваше. Ме донесе ке бензинската пумпа и тука имавме еден болнички форт на тигрите. И двајца тигри, едниот е Манов Зорон, Бог да го прости, нека му вечна славата,
умре од овие травми, се исуши како свеќе и умре, почина, нека му е вечна славата. Он беше шофер, умре неколку години подоцна, имаше многу непријатни ситуации и негов најблизок другар остана без глава во негова близина со РПГ го погодија во глава, од рикошет. Човекот не можеше, знаеш колку има травми, јас зошто сум толку огорчен за односот на бранителите, и ова е некој... Не можеш да направиш. Нема, Стефан, не можеш да објасниш. Нема. Тешко се објаснува на луѓе кои што не го почувствували. Нормално е така, е насекаде. И сега ме симнуват мене од Хермелин. Ме качуват на носилки, ама тигрите, пази, има ознаки над Црвен крз. До мене седнува нинджа, ама наш нинджа, Зоран се вика. Не овој другиот познати од нинджа. Наш локален нинджа од тигрите. Он беше нешто као медик, приучен доктор, класичен медик, као медицинска сестра. Исто многу храбар човек, исто напатен, нагледан на травми. Седна до мене, нема што да ми прави, крвта ми тече низ уста. Што да ми прави, не може да ми ја затне устата. И само заменик немој да умре, заменик немој да умреш. И само едно време знам дека се искашлав и целиот го испрскав со крв у фацата него. Беше целиот крвјосан. А овој возачот вози, Манов Зоран, и опнув една дупка и почнав да викам. Сега ја го раскажал дека сум викал. И колку се слушало, му викам да вози внимателно и на секој удар од дупка, тоно му несвес. Се дига креветот и... Ма, тоно, толку много ме болеше, неописиво е, види. Неописиво е болката. И ме носат државна болница, влегуват и сега на филм. Доаѓам на заден влез државна болница, она му хирургија, како денес ги носат идните случаеви. Да. Ме вадат и ја овде собрав храброст. Викам, и ја ќе останам жив, дојдов до болница. Малку така, духот ми се поврати и... Се стрча една екипа околу мене, гледам еден докторе, гледам едно младо момче, викам, овој студент на пракса ли ќе му оперира доктор Карагьозов Митко, еден од најдобрите хирурзи. Бидејќи е млад, мислеше дека е... Не, абе, он не бил, не бил толку млад, толку младолико делуваше. Ме однесува во операциона сала и директно ме фрлија, директно, значи, во операциона сала. На лице место се сеќавам, почнаа да ми ја сечат. Значи делував страшно, на мен имав борбен елек со бомби, со куршуми, го сечеа, него го тргнаа униформата и ми ставиа опојка, и тоа е последно кое што се сеќавам. И има еден куриозитет, додека ме возеа со креветчето, оно болничко, ја цело време повторував кон навијан, сакам Скопско. Сакам Скопско, една бесплатна реклама за Скопско, ќе ми дозволиш. Платат, и сега види, овие беа шокирани, ја така духот го одржував. И само деднаш кога слушам, тресок се будам, гледам у лифт и до мене Венцо, ми беше и возач, пријател, тигрите, тони кој што беше на некоја ситуација со мене. И па ја сакам Скопско, сакам Скопско, и овој отишло кај докторот, доктор, овој бара Скопско. И ми донесо една лименка, овој му рекол, дај му малко нека пивне. Беше многу јак психолог, мислам уште е Митко. И пробав ко ме загорчи, исплукав се, барам вода, не ми дават вода. Вика, нема вода, ми да, взема со една вата на устата да ме мократ. Ама ова е после операцијата. Значи, неколку часа после операцијата и после почна голготата во шок сова. Кога што беше многу непријатна, додека бев таму умре Оливер Китановски од другата просторија, ја не знаев дека он слушнав еден апарат дека престана да почна да свири, знаев кој умира таму, умира луѓе постојано. И не знаев дека Оливер Китановски, он после мене бил погоден. Сошто Оливер Китановски да, и Никола Пехчиски, нека е вечна славата, вечна слава. Загинаа неколку часа после мене. Во таа шок сова имаше непријатни моменти. Прво, ко се разбудив прво ден, се тресев целиот и до мене една жена, плачеки, прво ме покри, побара да ме покријат повеќе и вика, мојот син, заради тебе настрада. И јас сега не знам што е работата. Вика, јас сум мајка на Оливер Китановски. Ја бе во бунило, примав морфиум, директно овде во рбето, овде некаде имав една игла забодена и имаше еден као шприц автоматски, цело време бев на морфиум, за да можам да дишам. Да, морфиум и ми става, едни ги заборав инекции така со кои што кој ми ги ставиа, ми попушташе болката и се чувствував малку продуховено. Така ми отвара, си ги свирев песните од Джими Хендрикс во мене, од Цепелин, од Парпал, Дорс. И оно, Оливер Китановски сакал да отиде во
требало да отиде во 6 управо обезбедување да работи, да излезе од Тигрите, кој речел, мамо, Стојанче се врати во единицата, ја не мрдам, ја сакам да останам. Му бев командир на вод. После неколку дена не можев да дишам. Почна вака плитко кого и го викам, барам помош. Доаѓа дежурниот доктор, ништо, не ти е ова, ти авто, сугестија, дрн, дрн. Ја му викам, не можев да зборам сега, доктор, јас може со тој автосугестија само да се оправам. И го викна, дојде Митко Карагьозов, беше дежурен. И ми вика, дали можеш да издржиш да те однесеме во ренген да те снимат. И ме товара во една количка, ме однесе во ренген, ме снима. Бели од роб догоре, полн со течност, лимфа некој. Затоа не су можел да дишам. И ме седна, двајца ме држат на кревето и вика, ќе те боцна малку, јас ќе те извадам водата. Извади една игла за плетење волкава. Ја викам као цевка за Кока-Кола. И од позади вака, броја ми ги ребрата и ме бодеше неколку пати, повеќе пати, ги полнеше шприцовите со вода. Инако во шок со ова беше језиво. Имав неколку кеси со крв до мене, со језиво беше. Јесио, многу мирисаше на умрено. Креве до мене беше Горијан со снајпер погоден овде, кој што исто многу храбар. Сигурно интересно за гледачите да спомнеш дека во тој момент во болницата влага Калиопи. Влезе една убава црна жена, ја откаде знам дека е Калиопи. Ја, да бидам искрен, македонска музика сум слушал рок. Ја го знам Канго, еве ти не го знаеш. Не го знам, да. И твојата публика не знае кој е Канго. Сигурно не знае кој е Канго. И сега гледам, тебе. Гледам и не знам кој е жената, викам. Вака гледам и една сестра свати дека не знам и она вика, Стојанче, ова е Калиопи. И ја викам, извини, ја Джени Джоп не слушам, али ми беше драго дека јавна лично сепак позната, сум ја почитувал, Калиопи сепак сум ја знаел, сум знаел и незини песни, она една од нашите најдобри пејачки, но... Бев 10 дена во шок соба, 10-тиот ден... Или 11-тиот сабале заминав надвор. Не можев да седам, побарав од доктор да ме пуштат. Па имаше една ситуација кога тогашната директорка, која што многу се приврза со менути, ја предходно одев во посета на ранети специјалци. Знаеш, она не гледаше како деца, ние сме биле многу млади, ја бев 29 години. Се постави мајчински кон нас и кон мене и не даваше, вика, не може овој треба да седе неколку месеци во болница. Митко Карагьозов знам, викаше, ако остана овде ќе умре, пуштите ме го. Ме пуштија дома, отидов да лежам. Кај можам да лежам? Има војна, луѓе гинат секој ден, се пука и ја ќе лежам дома. 7 дена дома, 8-миот ден се вратив на работа. Бев блед како умрен. Немав крв во лицето, пошто диагнозата ми беше хеморагичен шок. Значи крв предизвика, искрвавеност. Целосна, тотална искрвавеност. Значи многу малку крв ми останала. Да бев ранет некаде подалеко, сигурно ќе умрев од таква повреда. Оде во специјална и викам, ако не друго, ќе полнам муниција. И на почеток, ако таму помага во организацијата... Колку дена се врати? 10 дена во шок соба, полуумрен, 7 дена дома и потоа на работа, ама пиев тродон или трамадол. 3 до 4 пати дневно по 2 комада. Не можеше да издржиш да ги оставиш? Не може. Колегите сам, без тебе? Не, кажав, посебна психологија беше. Сите се враќа, Никола Пекшиски, Бог да го... Прости, нека му вечна славата, загина една недела после свадбата. Ние му дадовме одмор. Затоа беше задолжен помошник командант Звонко Тренчовски да воде сметка да не загине некој во таков непријатен момент. Иако не постои пријатен момент да загине некој, но после свадба е многу лошо. Он на мајка му имаме еден ден документарец на достоинство, снимено на YouTube, ќе го ставам на мојот канал, нека го погледат. На мајка му зборувал, мамо, не можам јас да седам дома, моите другари војуваат. Загина една недела после свадбата, во Арачиново, после моето ранување, после неколку часа. Не можев да седам дома, отидов на работа и после веќе месец-два јас одев реално на терен. Можда не во најборбените акции, најеките, ама одев во многу лоши работи, а и од база имам учествувано или предводено неколку многу непријатности. Да, нешто. Е, ги раскажаш детално овак искуствата и стварно звучи травно. Како се чувствуваше кога политичкиот врв па ја предаде војната и преку ног со договор во Белви, со автобуси, американците ги вадат УЧК од Арачиново и буквално со еден договор тоа завршува?
Бев ранет кога ово се случувало, но од книгата на генералот Панде Петровски, кој што многу го почитувам и беше многу добар командант на армијата, началник на генерал штабот, тој пишува дека добиле разузнавачки информации дека ловци од Италија полетуват преку Јадранот, додека траја преговорите да се повлечеме од Арачиново. Ние бевме принудени како безбедностни сили да се повлечеме од Арачиново. Во спротивно, постоеше можноста да ни се случи тоа што му се случи на Слободан Милошевич и на Србија. Јас верувам дека реално постоеше таква можност. Тоа дека УЧК биле јаки борци, пружале отпор, тоа е неточно, затоа што без да ги подценувам нив, ние бевме надмокни. Значи, во вистински смисло на зборот, ние имавме армија и полиција. Тие беа неколку илјади луѓе со застарено оружје. Иако меѓу нив имаше многу добри борци, искусни, од боиштата во Босна. Јас зборувам општо за Македонија. Но ние имавме борбени авиони. Знаете што значи сухој да ти помине над глава да истрел неколку ракети? Знаете што значи Ми-24, како на филм? Имавме Ми-8-ци. Понатаму, добро, но каква тенкови. Каква беше атмосферата? Тогаш имаше и протести од македонски од народ. Види, јас во... Борис Трајковски беше во лоша ситуација, бидејќи кај мене беше... беше дека сте го предале. Еве, ти си од таа, од буквално меѓу тие луѓе, кај... твој пријатели загина. Кај мене атмосферата беше болна и продуховена. Јас бев во шок соба. Не знаев што се случува. Добро, отпосле. Не, не, ја, пазете, јас во тој момент бев поштеден од се. Јас во една прилика, 5-6 дена кога бев во шок соба, до... Ма неколку дена, немам ориентација во времето, до Аѓе Георгиевски Горан Зојата, исто добар старешина, командант. Со него бев кога ме ранија. И ми кажува, кај ние од погреб доаѓаме. И јас шокиран, викам, од чиј погреб? И он ми кажа дека Коки загинал. Пехчевски Никола. Ја бев шокиран. Ти знаеш колку е тешко? Твој полицајец му бев командир на водство, го учил како пиштол да држе. И да дознаеш дека загинал. Дека умрел. Оливер Китановски, срцето престана да му чука на неколку метра од мене во другата просторија. Крие ја од мене. Кога почна апаратот да свири, нешто се почна се раздвижија внатре сестрите, болничарите, дојдоа ми опна една инекција и ја појма немам они за да го изнесат надвор. Затоа те прашувам, какво, разочарани ли беа? Ние кога се вративме, ние гледавме да го завршиме нашиот дел од работата, секако дека сме биле разочарани, затоа што повторувам, ние бевме надмокни, но слободно можам да кажам, денес 22 години подоцна, дека може би тоа е по-доброто, бидејќи ние колку и да бевме надмокни. Ова Абедин Зимбери ме натера да размислувам нови работи. Со него имаме доста отворени разговори за војната. Многу е човечен. Иако бил мој војен пријател, многу е човечен. И се борел за оно во кое што тој верува. Колку мене тоа да не ми се допаѓа, го почитувам затоа што земал оружје да се боре за нешто во кое што верува. Нешто со кое што јас не се согласувам. Но не можам да му го земам правото да се бори за нешто во кое што верува. Но го осудувам. Не требаше да има војна во државата. Правата ќе ги добие и на друг начин, без војна. Не врати ја назад 50 години. Потрошивме, прво загубивме човечки животи од наша страна. Настрада и од нивна страна. Настрадаа цивили. Направивме тешки страдања, ранувања, раселувања. Многу пари. Од парите од Телекомот ги потрошивме. Со тие пари можевме да направиме некој автопат. Но како и да е, еве хипотетички, ние ќе го ослободиме на голото село од Дучека. Ама дело тоа учека се луѓето од селото. Ние мора со тоа да се соочиме. Тоа е реалноста. И сега ние од кого ќе го ослободиме селото на Абедин Зимбери? Од него ќе го ослободиме. И ние ќе поставиме пунктови. На пунктови да ќе ставиме полицајци од Берово, од Делчево, од Дохрид. И они ќе седат месец, два, три години и на крај мора да се отидат дома. Ама Абедин овде живе, он пак ќе остане таму. Ние мора да научиме дека ова држава, колку тоа некому да не му се допаѓа, е заедничка, наша. А тие мора да се научат да ја сакат оваа држава како нивна. Ова не е Косово, ова не е Албанија. И ако игра Македонија со Косово, треба да навиваат за Македонија, без разлика за кој спорт се работи. И сметам дека има големи поместувања позитивни и затоа треба да бидеме внимателни, бидејќи во предизборието се распалува националистичката реторика. Штетите може да бидат големи. Затоа може би е по-добро тоа што војната не принудија да ја прекинеме. Ние бевме принудени да прекинеме со војната. Борис Трајковски тогаш и јас лично
не го почитував много, но сепак од денешен смех сметам дека ја спаси војната од големо крвопролевање. Ако тогаш не прекинеа, потоа веќе ќе доеше до такво закрвување, ќе беше нешто налик на Босна, бидејќи знаете, има една црвена линија која што кој ќе се премине. Особено колку повеќе се вклучува резервниот состав, постои поголем можност за, да речем, поголеми неправилности. Морам да прашам, како тогаш, еве, убаво кажа, предизборие доаѓа и повторно се случува, ај, јас сум млад, не знам како било предходно, меѓутоа како што ми кажуваат и мене, секогаш кога доаѓаат избори, национализмот кај двете страни превладува. Сега можеме да видиме што проигра началникот на ТТО. Пред неколку месеци во ТТО се вееше знаме на голема Албанија. Сега се закануваат со странување на крст на попова шапка. Ја не верувам дека тоа го сакаат албанците. Како обичниот народ зборам. Никој не сака војна, никој не сака нереди, никој не сака да има, кога живееме во мултиетничка држава, да имаме еден таков тип на однос. Еве, како ти ја коментираш таа, дали е добро тоа што го прават моментално тие, бидејќи ти стави статус на кој што напишат дека си спремен со бранителите да застанеш пред тој крст. Крст на кој, до кој што 50 метра од таму има и джамија, која што исто така, ако веќе зборат дека крстот е, нели, со дио град, бисто и джамијата е. Меѓутоа, јас сега не напаѓам, не сакам да заземам страна, туку велам дека не е добро ниту тоа, ниту пак ние да повикуваме на ете такви некои работи. Стефан, точно ги кажи искуствата од војната и треба да кажеме дека тоа не сме никогаш да се повтори. Македонија е држава на македонците и сите останати. Македонците се две третини од населението. Ако на една маса седнат 10 луѓе, статистички, само двајца ќе бидат албанци, односно 2,5, еве, да предпоставиме дека се 25%, иако јас лично се сомнеам во таа бројка. Ако седат 20 луѓе, само 5 се албанци. Ние македонците сме сврзно од Киво. Со почит кон другите ние немаме проблем. И верувам дека мнозинството албанци ова го сваќат. Не може некој да живее во Македонија, а да не го говори македонскиот јазик. Односно, може, но не треба. Македонскиот јазик е сврзно од Киво на оваа држава. А ние треба да ги почитуваме и нив и не треба да и се смееме кога лошо говорот македонски. И јас тоа го почувствувам во Ирак. Тешко е да работиш на тук јазик. Затоа што работев на англиски, кој што во тој момент не ми беше најсовладно, да речам, него говорев најдобро. И е проблем, не можеш добро да се изразиш, иако за обезбедување во Ирак не треба многу добро познавање на англискиот, доволни си 50 збора. Од друга страна, не само во предизборието, ова што го прават одредени албански структури, не албанскиот народ, многу му е гајле на некој дали има треба крст. Треба да се подели, не зборуваме албанскиот народ, зборуваме албански структури. Па види, да не се дигнеше тензија, Дуј, советниците од Дуј, да неа нападнеа беса, дека договорена со ВМРО ДПМН, да дозволи да се напри крст, тоа ќе поминеше незабележано. Јас вчера бев кај крстот. Крстот е убав, христијански символ, но не е грандиозен. Таму треба да има крст како оној во аеродром, како крстот кај кулите. Но се работи за еден крст на црковно земјиште кој што никому не му смета. Спроти крстот, од другата страна на долот има джамија на 4 ката, а има и подрум. Со минаре поголемо од 20 метри. Значи, ако ние го споредиме крстот со она противправно изградена джамија, бидејќи изградена без дозвола, не знам дали урбанизирана, то крстот е многу мал во споредба со джамијата. Така што злоупотребата на верско обележје, внимавете сега, не на национално, на верско, бидејќи имаме албанци православни, имаме албанци христијани. Тоа навистина е безобразно. Градоначелник во чија што општина има куп бесправно изградени објекти. Вчера додека одев кон попова шапка покрај патот сретнав два грандиозни објекти. Грандиозни, огромни објекти. Јас се сомневам дека има дозвола, бидејќи кој може да гради во сред планина. Понагоре, на Шар планина, има самиот градоначелник, мислам, односно локалната власт, излезе со факт дека има 80-тина бесправно изградени објекти, иако категорично тврдам дека се повеќе. И сега вие на бесправно изградена джамија, 80 бесправно изградени објекти, се фаќате за крст кој што изграде на црковно земјиште, за кој што во суштина не треба дозвола, се става во секоја црква може да има крст. Добро, зошто се молчи централната власт?
Еве, не сакам сега да дела тука политички дека ние некого напаѓаме, меѓутоа мене овие работи веќе ми се како македонец, ај батали македонец, како христијани, така. Чекај сега малку, морам да те коригирам. Јас каква власт сум? Јас сум централна власт. Јас сум директор на Центарот за управување со кризи. Јас прашам директно како можеш уште да сееш у коалиција. Значи, јас како реагирав како граѓанин, како човек. Добро. Но во исто време јас сум директор на Центарот за управување со кризи. Јас сум владин функционер. Зато и вчера БЕСА имаше една реакција, спомнувајќи ми и мене. Но јас како владин функционер, истиот став го имам. Дека не треба да се прават драми од крстот на попова шапка. Замислете некој да отиде да го струши. Па ние, знаеш какво закрвување ќе настане? На крај ќе страдат невини луѓе во Скопје, албанци и македонци кои што воопшто не ги тангира оваа тема. Или она што го прават со спомениците на УЧК, колку и да не дразни, генерално е на територија кај што ние многу не се движиме и не ги гледаме. Иако морам да кажам дека еден двоглав орел со УЧК има на некој 200-300 метри од овде, не знам дали си го видел, на кружниот тек. И сега овој двоглавиот орел овде стои, а некому му дошло за крстот на попова шапка. Од друга страна, пред една недела, јас бев тој ден во Брисел и бев многу зафатен и не можев да реагирам. Во Сопот се отвори музеј на они како кажа од Прва светска војна, не знам, од Втора светска војна загинати албанци, а сликите внатре одадем ја шари од УЧК-а. И сега ќе кажеш во овој музеј за Втора светска војна се е во знакот на УЧК-а и како да тој беше малку ставија карта на голема Албанија на мермерна плоча. Тоа е вулгарно, тоа е претерано. Имаше реакции и ја тргнаа таа плоча. Те слушам, ама ти си со таа власт, кој го дозволи тоа? А може да те подсетам во претходната власт што се случи? Амнестија на оние кои што зверски се изживува врз македонци. Добро, и потоа ти значи, си... за жал, дуе константа. Јас не ги фалам ни тие, ни тие. Ја те прашувам како го дозволува тоа. Дуе константа. Добро. Во власта 20 години, од 22 години, после 2001, 20 години, само 2 години не беа во власта. Во Дуи има една мала структура која што е агресивна и која што мислам дека не е искрена, дека некој стварно го заинтересираат тие теми, туку тоа го прават ради ефтин популизам. Од друга страна, во Дуи има и добри, квалитетни професионалци и луѓе. Мојот заменик во ЦУК, Екрем Зендели, е извореден професионалец. Човек кој што беше 10 години заменик директор на ДЗС, професор по математика во средно школо со завршен математички факултет. Значи ние и не треба кога зборуваме за Дуи и сега комплет целата Дуи не чини сите во Дуи се криминалци или сите се екстремисти. Има одредена структура, одреден број на луѓе, колкава е бројката не можам да ја кажам, но такви луѓе има во сите партии, во сите организации. Добро, еден од нивните членови не ми текнува името, висок функционер моментов не можам се сетам, ти гостуваше со негова топ тема. Истиот тој ти кажува дека УЧК, членови од УЧК се на високи функции моментално во државата. Значи, во секој министерство. Како се чувствуваш ти после сите овие траурни искуства што ги доживеа? Види се, овој клип го вртат против мене, а беше најако оружје во моите раце. Тој е Артан Груби во времето на ВМРО-ДПМНЕ, во времето на ВМРО-ДПМНЕ, кога ние бевме во опозиција. И јас го провоцирам и намерно го оставам да каже дека сега, додека Никола Груевски премиер, УЧК е ова, УЧК е она. Ме разбираш, ама сега клипот добива поинаква конотација. Тој е Артан Груби. Инако јас бев на ТВ дуел со Талат Џафери, пред изборите една од најгледаните емисии на сите времења во Македонија на Алсат, имавме ТВ дебата, и тоа би рекол коректна дебата со силно спротиставени ставови во периодот кога Талат Џафери беше министер за одбрана. ВМРО-ДПМНЕ, моето ВМРО, кое што сум се вложил како младо момче, сум кршил коли, сум правил други глупости кои што не смеам да ги кажам, дојде ред командантот УЧК да го стави министер за одбрана. Па нека го става за земјоделие, за нешто друго. Како тоа за одбрана? Мојот воен пријател, кој што во 2001 година бил во УЧК, сега да биде министер на војниците против кој што се борел. И како тоа да беше малку, сега ми е председател на собранието и ставен од владата во која што јас седам, но тоа е иронијата. Се навикнав и тоа да знаеш, но проблемот е што се плашам дека така и ќе остане. Се плашам затоа што Дуи има доста добар
углед меѓу албанците и би рекол доста добри механизми политички со кои што ги врзува луѓето и најверојатно ќе биде апсолутен едно, победник на наредните парламентарни избори. Интервју гледав на Богдан, мислам дека Фуркан Салиу му гостуваше и вели дај сега вие македонците помогнете ни да ги трнеме дујо од албанската структура. Не сакам да навлагаме премногу. И ќе дојдат Беса. Може, а Беса да што кажа? Да те прашам нешто човечки да ме. Ајдеш. Да тргнеме политика на страна, да тргнеме демократски одговор. Дали ти е криво што коалицираше со СДСМ, се уште си во коалиција, знаеш од кој аспект? Еве, знаеш како, многу те почитам, не сакам да ме разбираш дека нешто те напаѓам или... Само не сум разбирал, еве, кога се промени името, имаше неуспешен референдум. Еве, од човечки фактор, еве, јас сум дете, не знам ништо поема, неам... Така размислам. Љупчо Ѓоргиевски на твоја возраст ВМРО го формира како... Добро, ајде, јас глуп сум, све окей. Те прашам од човечка. Воопшто не си... Се менува си... името, има неуспешен референдум, имаше и изјава ти дадено... Ја верувам дека политика, некад мора да се каже нешто што мора да го кажеш. Окей, имаше ти кажано дека народот не излегол против референдумот, па зашто то, се гледа дека не биле незадоволни. Прво ќе те вратам неколку години назад. Денот кога требаше да склучиме коалиција со СДСМ. Му дзвоном на брат ми на Горан Гајдата. Добро. Викам, брат, денес ќе подпишуваме коалиција со СДС. Која година? 2006? 2012. А покасно? Или 2012. Сојузот Седината. Извини, тоа викам... е 2011 формирано. 2012. Партијата, Сдружението 2007. Така. И викам, кажи и на мама, ако виде на телевизија, мајка ми е почината една година, нека е лесна земјата, кажи и на мама... дека сум бодигард на Бранко, сум нашол работа, што да правам, нешто треба да се работи, нешто мотаја, не кажу дека сме у коалиција, доќе ме утепа, не смеам уште да идам. И се шегуваме со брат ми, да, и се објавува веста, јас до Бранко Црвенковски, добро. Кратко почешам, стварно личам на бодигард. И мајка ми звоне, сине, татко ти у гроб се превртува, како можеше со Бранко Црвенковски у коалиција да одеш. Но потоа го запознав Бранко Црвенковски. И факт е дека е еден од најхаризматичните политичари. Има многу црно петно зад него, но има и многу позитивни страни. Потоа го запознав и Зоран Заев, сега го знам и Димитар Ковачевски. Но, меѓу другото, запознав многу членови на СДСМ. Во СДСМ има многу честни луѓе. Безброј честни луѓе, безброј храбри луѓе, безброј патриоти. Не треба ние по дефолт сега СДСМ да ги правиме сите предавници. И одговорот на твоето прашање би бил, зошто, например, ти си убеден дека ти си во право, си помислили дека после 100 години може би ќе се покаже дека може би другата страна била во право. И овде ќе ти вратам во историјата. Во 903 година Гоце Делчев бил против кревање на Илинденското востание, затоа што сметал дека не сме доволно подготвени. Не знам дали го знаеш, тој факт. Тој бил против, мислам дека тој е една од причината поради која што е убиен. И замисли сега во 903-та Гоце Делчев оди во некој комитет на ВМРО-то, која што тогаш било многу мокна, страшна организација, реално мокна. И објаснува, слуши, сега не треба да се кренеме на востание, треба малку да почекаме. И како гледале другите на него, закрвавени да се борат против турскиот таскар? Видиш, тенче, помина 7 години... Арно, ама после се излезе дека... Ама некој работи се судат после некој... Како ништо, ние сме... Да, то сега ќе го кажеш. Пред две недели седев јас... Нели поента да беше Европска унија? Пред две недели јас, Стојанче Ангелов, како политички представник на Македонија, седев ниста маса со Столтенберг на затворен состанок со НАТО тајност класифицира, на кој што се расправаше за некои теми, меѓу кои што и за Украина. Тоа е јавно достопен податок. Значи, не е во прашање Стојанче Ангелов. Македонија беше на масата со НАТО членките, со Америка, Германија, Франција. Тоа е голема работа за мене. И сега јас гледам од борбен аспект. И не очекувам ниту ти, ниту другите да ме разберете. За мене НАТО е многу повеќе од тоа што вие го мислите. А факт е дека Бугарија постапи нечесно, бидејќи блокадата која што ние стегна, иако беше очекувана, не очекувавме дека ќе биде ваква вулгарна. Но промената на името, може би ќе беше најчесно сите да излезат на референдум и да видиш каков ќе беше резултатот. Беше јасно, беше неуспешен референдум. 30% се согласувам дека беше неуспешен, но го прогласија дека е консултативен, дека не е задолжителен. Прогласија така како што сака да го прогласат. Види се, јас во висока политика не одлучувам, мене ми беше важно да влеземе во НАТО. Во договорот со Грција ние сме македонци.
она што е во Македонија е македонско, а и јас цело време зборувам Македонија, никој ништо ми нема предречено до сега. Знаеш што е реалноста, што за 200 години, како што кажаш, децата веќе нема ни да знаат дека сме биле Македонија, туку ќе знаат дека сме Северна Македонија. За жал. За 200 години може би сите ќе видиме луѓе или наштипски човеци. Постојат луѓе што умирале, а ти тоа најдобро го знаеш. За 200 години може би ќе нема нации, може ќе има само луѓе. Стефан, свесен си колку се мешаме, колку наши македонци одат по странство, колку од нив имат етнички бракови. Има една изрека на Гоце Делчев. Ајде. Постои друг народ, само може нема да ја кажам точно, кој што е поголем предавник од... Не, ама ова не е баш негова, види се, ова е од една книга во која што се кажува дека од него, но како и да е, точно се согласувам со тоа, но под поимот предавство може за една иста работа, за еден да представува предавство, за друг да е врвен херојски чин. Така, значи, види се, зборуваме за различни работи. За мене, после моето искуство во 2001 година, јас зошто сега се чувствувам храбро, и кога зборувам, НАТО ќе ни помогне да се пресметаме со некои идни албански екстремисти, некоја мала бројка ако се појави, како во диво населје, и дугумина ми коментираат, НАТО не се меша во внатрешни проблеми. Па нам не ни треба НАТО да не брани, нам ни треба НАТО да не се меша, ние имаме доволно капацитети да се справиме со било каква терористичка организација во државата. Во Бугарија што имаме, за тоа кажа... Ќорсо, как е тоа, тешко дека ќе се реши сега, јас сум песимист, значи во делот, види, во делот, види, поемот бугаризација, сега Стефан, немаме време, за тоа ќе ми викнеш во посебно, да. Сите ВМРовци умреле во Софија или најголемиот дел од нив. Много, знаеш кој е прв председател на ВМРО, историското ВМРО? Па не знаеш, Тодор Александров, да. Знаеш кој е втор председател? Не. Ванчо Михайлов. Значи Тодор Александров го формира ВМРО на темелите на претходната македонска револуционерна организација. Има многу таму. Факт е дека низ историјата сме имали блиски односи со Бугарија и бугарите, факт е дека еден куп македонци завршија во Софија кои што се сега бугаризирани и се сметаат за бугари. Најголем проблем имаме со нив. Јас сметам дека во Бугарија има многу македонци, а еден дел до ден денес етнички македонци, особено во Пиринскиот дел. Но како и да е, со ваквите постапки Бугарија неодалечи. Ние сега сме во отворено непријателство со Бугарија. Постои голема нетрпеливост. Во овој момент сметам дека најголема нетрпеливост македонците чувствуваат кон бугарите. Ама оди праша еден обичен бугарин, јас кога одам на скијање обично во Бугарија, кога ќе прашаш некој обичен бугарин, веруваме дека не се ни запознати со овој проблем. Обичните бугари не се заинтересирани, а од друга страна, на изборите секој пат Македонија е понуда. Лично сметам дека веќе сите ни се смеат, затоа што сами си се брукаме. Што и да правиме, мислам дека ние сме единствена држава во светот која што сами на себе си го правиме ово. Кое? Па показување на идентитет, показување на историја. А кај види ти показување на... Ама чеки, застани малку, каде ни е показан идентитетот? Јас сум чисто македонче. Од штипската околија. Па ние размислуваме да прифатиме тоа што го не е. Што? Нема, види, тука се работи малку за неинформираност и спинување. Мислиш? Ама не е прифатено, пази. Значи, затоа е тука опозицијата да рече, чекај, стоп, не може вака. Во собрание нема да влезат бугарите во устав. Инаку, да, уште у коалиција. Влезот на бугарите во устав сам за себе не е страшен. Страшен е другиот пакет кој што потоа ќе ни го испорачат и затоа сметам дека предлогот на ВМРО ДПМН е ок, влез на бугарите во устав да, ама тогаш кога ќе станеме членка на Европската унија или нека покажат добра волја, нека признаат некоја пресуда од судот за човекови права, нека дозволат да се регистрира некое македонско здружение. Значи тие се однесуваат екстремно негаторски кон македонците во Бугарија, али и кон македонците кон нас. Инаку што се однесува до моето присуство во оваа коалиција, треба да имате представа дека во владата постои проблем со Бугарија и сите сме фокусирани на него, тоа е видлив. Владата е конгломерат од разни активности. Мене ми е даден Центарот за управување со криза, дадов се од себе, 3 години го предводам, го ребрендирав, го препородив, покажуваме големи резултати, тоа е видливо. Благодарение на тимот кој што го имам таму, во ЦУК има прекрасни луѓе, благодарение на кој што центарот е тоа што е. Јас сум организатор, менеджер и гласноговорник на Центарот за управување со кризи. Кога не би биле тие луѓе во ЦУК, јас не би можел ништо да направам. Од друга страна, еве, власта не ми се меша во моето работење во ЦУК, имам целосно одврзани раци.
И ако зафракнам нешто, јас не можам да кажам, види ова не ми дадоа, тоа напротив, сметам дека имам доволно одврзани раце, но моето директорување во ЦУК ми дава можност да бидам јавно присутен. Јас сум инаку вработен во Македонска навигација. Денот кога ќе ми заврши мандатот во ЦУК или денот кога ќе дадам оставка или кога ќе ме сменат, се враќам во МНФ каде што имам многу добра плата, би рекол. И ја, ако гледаме од тоа аспект, од аспект на интерес, јас нема да бидам оштетен денот кога ќе ме сменат од директор на ЦУК. Но да не бев директор на ЦУК, јас ќе се појавев, денес поминаа 22 години од смртта на тој храбар бранител, денес поминаа, луѓето веќе некако не ги интересира, интересот е паднат. И јас сега ако зборував, погледни сега колку жестоко зборувам за политика, како зборувам за ранувањето, што е неспоредливо. Да. Ранувањето е многу потешко, но после 22 години и мене гледаш на моменти ми изгледаше како забавно. А ова што сега се случува и мојата позиција директор ми дава една видливост. Ако ја не бев директор на ЦУК, вечерва ти немаше да ме повикаш во емисија, бидејќи немаше да бидам волку познат. Благодарение на мојот герила маркетинг, кој што го користам и во достоинство, но и во ЦУК, и благодарение на кој што трпам и одредена штета, но во целата таа работа добро е тоа што поради тоа што кршев керамиди со глава, мислам дека имам неко оштетување внатре во главата и интелигенцијата сега не ми е на тоа ниво како бев за воен пилот и можам да ги трпам ови брилјантни умови кои што постојано ме критикуват, седејќи пред кооперација со пластично пиво и кои што знаат се, почнувајќи од вакцинација за ковид, па до војната во Украина, војната на Блискиот Исток. Морам, дали ке може само ми дадете пунјач за лаптопов? Види, ќе ги трнам на страна политичките теми, затоа што јас сум последниот човек во држава што треба да паметува на тема политика. И ајде, меѓутоа, ете, патриотски чувства, може би некогаш глупа делувам, и не ми се издржани ставовите, меѓутоа... Ги почитувам сите јас, ставови. Стефан, треба да се научиме. Затоа и да паметувам на политика. Види, имам некој притисок, да ти кажам, изминатија 20 минути. За некој упад што треба да се случи тука во студиово, се надевам дека не се плашиш од упад. Јас оружје не носам, но знам карате, иако сум го подзаборавил. А, морам да ти дадам поклон. Да ми најавеше, јас ќе си донесов катаната, ќе си ја земев со мене. Гледај што сум смислил за тебе. Значи, од Крусел сега ќе ти дадам еден подарок, кој што верувам дека ќе ти значи и ќе ти користи за добро. Имаш една прекрасна мачета. Е, сега може да дојде кој сака. Повели, ова ти открусла за ме. Ти благодарам. Иди сега. Ајде да видиме. О, човече. Јас се надевам, само внимај, молим те, многу е остра. Види сега. Ова е многу, делува многу арапски. Ова е, ако одам во Ирак. Немавме сабија. Но, види, и ова врши работа. Врши? Види, добре. У руци, защо? Мандушиќа вука, свака е пушка подеднакво убујна. Во раците на вук мандушик, секоја пушка е подеднакво убујна. Горски венец, види, ја те Петр спремив. Петрович Негош. Благодарам, ово ми е навистина драг подарок, иако не гледам каде би го употребил, освен ако треба да сечам тиква дома, не знам. Можеш пожариве кога се, вместо гранка да користиш ова, чисто да ги... Не, сега знам, не. Со ова можам да пресечам по голема гранка од оние мали уметнички гранчи. Ете, така. Кој... Ма јас ова можам цело дрво да пресечам. Ти благодарам, ми значи ова. Но, ќе го почекаме Гостинот да дојде уште 10 минути, мислам, тука ќе биде. Ќе му кажеш ти на Гостинот кој да е дека сум вооружен. Му пишав порага се спреми, јако. Нека биде внимателен. Морам, сега да не биде. И сум така. На крај со нервите. Така. Кога зборам за војна, потоа сум малку така... Не, фала ти многу што беше искрен вечерва, имам уште да збориме, меѓутоа не можам две ситуации да не ги спомнеме вечерва позитивни за тебе секако. Како директор на ЦУК, нели, навикнати сме директорија во Македонија, фотеља, клати врата, зима и плата, ама кај тебе очигледно не е таков случајот. Две ситуации, едната јавно е позната, ситуацијата на водно кога спаси момче, така, не греш? Далеко од тоа дека го спасив, помогна во извлекувањето. Меѓутоа, јас знам и за уште една ситуација за која што јавноста се уште не знае, тоа е дека имаш спасено девојче, баш некаде кај Шарт планина, ке ни кажеш конкретно тип, од која ситуација сакаш почне. Е, првиот случај беше на водно, некаде околу 1-2 по полноќ, ми се јави дежурниот оперативен центар на ЦУК,
и ми кажа, директор, имаме ситуација со која што не можеме да се справиме, брза помош е дојдена на водно, има повредено лице, но не може да го извлечат, се наоѓа на некој од овие стрмни патеки. Јас порано многу често одев на водно, многу добро го познавам водно. Сум одел, сум трчал нагоре, надоле, стварно ги познавам сите патеки. И ми кажа, а каде, и знаев за која патека се работи, е екстремно стрмна патека, тесна патека. Се облеков на брзина и земав уште еден човек од сук со мене за да подели вода, пошто беше така погабаритен, добар, лојален, би рекол со Војна Академија, но не беше за да оди по патеката, мисле дека ќе ми помогне. И него го оставив да го чува возилото, а јас се спуштив. Најпрво го побарав командантот на специјална, началникот се извинув на специјалците, го добив, побарав помош, кажа дека мора од директорот да добиеме дозвола, директорот не можев да го разбудам нормално у 1-2 пополнок, не е ни должен да биде буден. И чувствував обрска да отидам да помогнам, бидејќи стварно сум во топ форма, иако сум 51 година, иако немам една третина од десниот бел дроп, иако двете ребра ми се врзани со жици, во овој момент во мене имам 10-20 сантима жица, имам 50 шрапнели, големи кукуриси, граф, и сум еден од најтешко ранетите бранители од 2001 година, за среќа инвалидитетот вака не ми се познава, се гледа на гола кожа, имам многу гадна рана на грбот, од средината на грбот до овде. И отидов на водно и јам упат направи со ова, ми текна така, добив инспирација да кажам како сум повреден. Дојдов и го видов возилото на прва помош и по патеката се спуштив со уште едно момче, храбро момче од планинарите, кој што светеше со мобилен телефон, дојдовме до повреденото лице. И мкнев, влечев, помагав, беа преморени, беа неколку луѓе кои што биле со него и неколку случени планинари. Дечкото кој што беше повреден остана со ведар, јас кажав неколку смешки во мој стил, го насмеав. Во такви моменти многу е важно нешто да се зборува, да не мисли на болката, бидејќи глуждот му беше тешко повреден, најверојатно имаше скршеници. Голема храброст покажа и докторките од итната медицинска помош, кои што се спуштија до таму, се надевам дека не беа во кломпи, затоа што не е нивна работа додат по такви патеки, но тие беа на лице место. Да. Секој чест и за нив. Значи имам и добри работи во државата, не е дека ништо не функционира и дека се не чини. Помогна во извлекувањето и тоа е, нема некоја драма, но веста сметав дека е невкусно да објавам и потоа од социјалните мрежи е еден лик Боем од 2.0, слушнал од некој од другарите негови кои што биле со... не знам што му значи тоа. Тоа ме бакна втор профил дека има или... Не, не. Епа, не знам сега. Okay. Да нема неколку боеви, може би со тоа се оградува. Но како да е дечкото коректно го опишал настанот и доживеа доста популярност. Неговиот текст го презема порталите, а пред минатата недела, значи пред 7 дена, бев на искачување на љуботен врв на Шар планина, кој што има алпски карактеристики, доста стрмен и непријатен, се качив на врвот, направивме неколку фотографии, видеа на симнување, налетав на една млада жена, млада госпоѓица, 30 и кусур години, која што лежеше во снегот со згрчени нозе, две госпоги се обидуваа да ѝ помогнат и дава од овие, ќе изгрешам, од кеси кои што ги земат при грчеви, стоп грч и како и да се вика, и помогнав да се затопли, соблеков јакната и облеков и дадов ръкавици, ставив под неа ранец, некои други работи кои што успеав да ги земам од планинарите за да ја стоплиме. Потоа со еден мој поранешен клубски од клубот Регрут, кој што го имам тренирано одамна пред 10 години, Стефан, исто храбро момче, и ја спуштивме до возило. Но имаше големи болки, имаше големи болки. Не можам едноставно да поминам или да побарам помош и да чекам да дојде помош за тоа време да се смрзнува некој. Без разлика дали е машко, женско, дали е младо или старо, чувствувам таква врска. Па налетав тогаш во моментов, не можев да одминам, но морам да кажам, ја прашав колку време вака лежеше во снегот, ми кажа најмалку 10 минути. Значи 10 минути минувале луѓе покрај неа, освен двете госпоѓи кои што застанаа и незината другарка, никој друг не застанал да ѝ помогне. Барем да
топла, да ја покријат со нешто, да изолират од снегот, затоа што ќе дојде до измрзнување. Па не, но некој побарал помош, ама помош тако луѓето имаше од дебара специјалци додека да дојдат и треба време, може би пола саат, може би 15 минути. Не, помош мислев во случајните минувачи. До толку не ли остана човек? Види, не треба човек да побара помош, да, кога гледате дека е згрчен, дека лежи во снегот со болни гримаси. Видливо е тоа, но да сме живи и здрави, тоа е една човечки да се помага на луѓето. Секогаш, кога за тоа има потреба и кога можете. Мислам дека е време за една интересна дебата сега во студиото да се случи. Дали се плашиш од политички противници? Не, бе, зашто да се плашам, тама работа. Така, добро. I am ready. Се надевам дека и вие сте спремни за она што следува, драга. Само не ме тери да кршам керамеди со глава, многу боле глава. Не, денеска... Ки изгубам уште 5-6% од коефициента на интелигенција. Се спаси од керамидите, не успеав да најдам добри. И само морам да ти кажам дека 5200 гледачи не гледа денеска и со Сергеј толку не гледа, тоа е рекордот после Игор Джамбазов. И... Растуривме повторно со гледаното. Благодарност до сите. Да. Благодарност до сите, особено до оние кои што се позитивни, со позитивна мисла, а оние кои што не многу почитуваат двајцата или само тебе или само мене, морам уште нешто да кажам за нив. Ајде. Ќе повторам дека со кршењето керамиди со глава коефициентот на интелигенција ми опадна, затоа понекогаш тресам глупости и гасам пожари со гранки. Треба да се научиш и ти. Оние кои што те, оние кои што те хейтат, оние кои што не те сакат да ги нахраниш. Ага. Има еден вид, бугарите викат нарани кучета, не пипај копчета. Значи, знаеш дека има таква публика и за нив сам си кажи нешто да бидат задоволни. Мене ми е убаво кога знам дека некој вечер да ќе рече, еј, види го, ама е глуп. И мене ми е убаво бидејќи знам дека некој сум направил среќен затоа што он е среќен и мисли дека јас сум глуп или сум предавник или нешто лошо сум направил, истото се однесува и за оние кои што те хейтат тебе. Значи, човечки е, Стефан, една порака до сите гледачи. Не можеме сите да мислиме исто. И јас сакам пиво, не кажам каква марка, друг сака друга марка. Јас не пијам алкохол, пијам исклучиво пиво и пивото го сметам за храна. Други го сметат за алкохол. Јас сум као германците, викам... Заситува пивото. Па види, ме заситува, ама некој пат кој ќе изедеш 7-8 пива, знае да биде и тешко и да се прејадеш. Но како да... И сега види, како можеш да му објасниш на некој кој што обожава вино дека пивото е добро? Значи, така и во живото, така се сите теми, оние прашања кои што ги постави ти. Не значи дека ако ти мислиш едно, дека другиот треба да мисли исто како тебе. Сега за некои теми ќе суди историјата, ама види, за ваквите дневни теми. Јас кажам, дај да оставиме разновидното мислење е богатство. Така е демократијата. Слушај, ја пола ден слушам техно. Пола ден слушам рок. Кажав Дорс, Джими, Лед Цепелин, Парпал, али ја не да слушам. Јас на работа слушам, имам добри звучници. Кога сум во ЦУК, постојано, особено ако работам нешто сам, слушам малку погласна музика. И сега пази, ако некој помине, ќе рече, чеке ве овде едно техно трештеше. Не можам го обожавам Карл Кокс. Слушам техно цел живот, откако постои. И потоа ќе свртам на рок. Но се работи за различни ставови вкусови. Вкусови. Така, е, така. Тук. Ова сакав како една порака за крај да кажам, пред да излезе работата од контрола, бидејќи не знам што подготвуваш, но како што реков, I am ready. Јас ќе ве замолам да останете 2 минути максимум за да направиме тука некои керефетлуци, јас ги викам, за да може да се намести дебатната соба. Следува само вистина или лага по нешто. Останете како што сте.
Како што видовте, столот е празен. Не знам дали противникот се исплаши или нешто е нејасно во моментов. Добро бе, командире, колко е саатот? На седница касне, шо е работа? Значи гледаш дека Лили Путанецов тука ти поставува прашање за војната тука 2 сати. Може вам, се слушам јаса? Да, да, да. Ба, готово? Да, дига, да, со остеко како што е. Значи Лили Путанецов ти поставува тука шизофрени прашања. Смири се, да се смирам, чекам долета, чекам 2 сати. Ама не сме на само вистина, ке Стефан Лазаров сме полека смирено. А не сме, добро, извини, ајде, еве, однека поставува прашања, ја ке кјутам, ај. Добро вечер, драги гледачи, се враќаме во студио. Господин Апасиев, имате конечно прилика покра... до вас го гледате колегата. Го гледам, го гледам, да. Што ќе изјавите за него и за вашата алфа? Вери дека вашата алфа не е во добра ситуација. Кој го каже тоа? Го каже. У подкастов го каже тоа? Не. Тат приватно ми каже дека алфата е... Приватно каже. Лошо возил. Алфата е лошо возило. Па добро бе, командире, не знам, ај ти шо возиш, ај кажи. Добро е за на паркинг, статично да го чуваш. За на паркинг, абе, јако имаш кошу... голема плата, купи си друга кола, не се букуш. Командире, фа, значи, јако кој шујам корни извозено, ти толку книги немаш прочитано. Значи, реално преме му. Кој бе нема, бе? Значи, а реално ја преме му. Прочитано 4 книги. Е, па не можеме и... сите да возиме скапи коли, една така, книга, не? Ја носам 3 години поред на одмор до 120-та страна сум стигнал. Жена ми ме сведе, како не ми верувате. Ама не дека слабо читам, морам секој пат наво да ја читам. За да укапирам што се случува у неа. Шалте ги се. Господине Васко Евтов, видете, по емисијата ваша пред 4 години, вашите гледачи го направија лом Стојан Чангелов, но имам чувство дека не бевте доволно информирана, тоа го кажува и Стојан Чесисинов, немате вие право на збор. Како се чувствувате вие по таа емисија? Навреден? Па ја би сакал нешто да кажам, од него не можам на ред да дојдам. Па не, па ти стално не можеш на ред да дојдеш. Зошто? Затоа што не можеш, имаш капацитет да се бориш со некој кој ќе седне вака посилен од тебе. Може на Стефанче да му да раскажуваш вака приказни сега. 2001, вака 2001 така. Ајде сега мене да ми објасниш зошто него окупиравте на чино. Ние го окупиравме како него. Па зошто не влеговте во начинот? Ама ние, ама па како ме оставаш ко збориш ко навијан да си? Еве го... Шалте го! Па викнете во емисија... Шалте го! Ве молам, викнете ми во емисија, ќе ви кажам. Командире, да ве прашам, имавте ли вие во... Осте го така, таман се слушам. Ме лови? Добро, добро, добро. Командире, имавте ли вие тактики кога беше битката во Арачиново, вашите колеги да ги вадите од ГЕПЕК, во ГЕПЕК, за да може да ја пребегуваат? Не бе, ние имавме такво, ние не се криевме по гепеци, не, не запракаваме. Тоа, тоа гледам сега дека удиваш малку на мене, ама нема веска, ти си паметен дечко, ти веков и минатил, па ти кажав, ти се учил малку, си читал. Не знам, ајде командирот нека каже. Па се надевам дека Гепекот бил доволно голем и удобен, бидејќи ако бил, како беше напасија в колата? Алфа. Алфа, ако бил Алфа, ќе си се искичмил внатре. Абе, добро, види сега, реална па не знам да беше у Гепек. Значи тоа е па секој командио знае него. Сепак најдобро беше да си останеш овде и така ќе покажеш херојство рамно на тоа нашето од 2001. Абе ја ако останев тука, што знам дали ќе седеш он тука сега. Да поја вака мувец. О, командирова е удар. Тука мора да се сухаса. Тешко е ќе седе тука. Ова е ше точно. Се кандидиравте за председателски избори неуспешно. Спроти вас седи успешен председател. Са уште колку ќе биде не знаеме, но... Зошто ве така ти? Зошто ве? Па ја можам да се кандидирам. Ја, уствари, јас пробав, ама не собрав подписи. И сега можам да пробам да соберам 10.000 подписи се. Мене народ ме сака. Колку лайкови јаме? Јам 1000. 1000 лайкови пута 5 души, 4 фамилија, 5000 лайкови, 5000 подписи. Од овие пола не мразат. Ништо не се фаќа математиката. Е, па ајде ме кандидирај се, ја. Па ќе видиме за тя. Не може. Ќе видиме кој ќе собере поише. Ама командире, помогни да соберам 10.000 подписи. Ама некој го некој го свирка, тебе те немаат свирка на уште. Не вики два пати. Не сум бил на утакмица да ја гледам. Сакаш да исто за мене ќе ме свирка бе. Мене ако ме свирка ќе игра катаната. Имам уште едно прашање. Се палите ли на плави девојки? Глупости се, јас
Па сега он може не се пали, ама јас на војници не знаеш како се палам. Он кога изводи мачетата, јас доле чекав. Викам, леле, сега кој ќе го опне Стефан по глава. Хаос ке стане во студиото. Само жена ми и толку на таа тема. Се сакаш исто да ти зборуваме? Како исто? Исто како Стојан Чангелов е зоди. Ајде, стварно. Може ли јараме се мака, може? Не, абе да се одмориме малку, збори, прашувај го него. Ајде, прашувај јаки ти. А ја одморо па, ме, да, одмори малку. Ме уште па човече, саат време, зборуваме, саат време. Помина да саат време, два саати зборуваме. Што бе два саати? Три. Како бе ти? Не, не сте три саати. Два саати и 40 минути. Абе, ајде да си одеме, ја гледам нешто престудени, оно ладно станало. Колку често вежбате? Абе, види, често се вежбам, значи, ја сега не сум баш во форма, порано бев малку повеќе. Значи, морам да ти признаам дека порано знаев и керамида да скршам со глава, знаев и со мачета да исечам овака, ти ќе легнеш и ќе ти ставам ја тебе една лубеница и на стомак ќе ти исечам. Сега може и тебе да ти исечам, ме разбираш? Не, сега следната точка ми е јаболко врз глава, ама барам кандидат Стефан. Еве го! Еве го! Стефан! Не, Стефан! Ама еве го двојникот! Ќе остал еден стојача секако! Не, вака, може ли ја да може? Две јабуки на две глави. Две јабуки на две глави. Со таа од Крусел. Со таа од Крусел. Сега, има јабуки. Ајде. Ја не ебам. Слушай, ќе мора малку да повежува, али види, за да се чувствувате безбедно, ќе ви ставам по една шлем на глава. Нема, нема гај. Може, мене и очите да ми ги врзете. Ако може да не гледам што се случава. Може и на мене. Јас сум толку добар, тоа може ми со врзани очи. Е, па и на две сум малци се. Ај, вака сега двајцата, кога сте тука, да ми одговорите, што е работа со мечките? Мечките те јадат. Шо, мечките. Прашав ја убаво, ако може да се префрлат две-три мечки и они направят фама от тоа. Шо сега? Нема никаков проблем, ја мислам. И шо вика човеко? Ти чули го човеко шо вика? Чу го ја човеко, па бев там. А? Он вика, не можам помочање да излезам. Ние навечер вика тутунот кога го говорим, вика от памет се вади. Дойде, мечката краде бебето. А ја шубав предлог им дадам. Човекот е многу искрен и кажува страф. Значи, ние можеме да однесеме мечки на друго место, тоа што го барат овие кои што ги штитат животните. Не е лоша идејата, но јас се плашам дека мечките многу бргу ќе настрадат. Подобро па овде да ги заштитим. И да знаеш ги ќе оттепат. И оттепат од страф. Со катана или со пушка. Малку сакавме да се нашалиме. Луѓе, мислам дека вече беше... Супер идеја да се спојат, еве. Чекај, чекај. Прв пат се спојат. Уште ли има за мечки? Уште ли? Не, бе. Ама ти уште еден лик имаш? Не, уште еден има многу сега, зависи кој сакат. Ама, еден мој за кој што ние зборевме на крајот на интервјуто, што беше министер за одбрана. За Талат Џафери. Да не го заборавиш, да. Најважниот го заборавиш. Е, вака сега, Стојанче. Значи, ставам прашања, повели. Значи, вака сега. Прво, без процедурално си седнат и зборуваш за мене. Шом сакаш да зборуваш за мене, еве сум сега, карши тебе, кажи, ајде што имаш да кажеш. Кажуваш тука дебати, алса чуда. Кажи, еве сега, пред тебе сум со мачетата тука, не викај, не лупај, фино, полека, кажи што треба. Неам што да кажам, ке те избањам со една чаша вода, ама и спија. Има само заедно. Не, доста, не треба да ме бањате. Како се јас проти тебе што гледаш човека што ти имитира со месеци? Инзвореден си се убивав од смејање на твоите видеа, но имам една забелешка. Ајде. Малку се. Малку народ се. Ги бара. Да, знам. И стари, да. И млади. Верувај ми, и стари, и млади. Младите се хиндикипирани од аспект дека не ги знаат ликовите кои што ги имитираш. Овие зборам помладите. Так. Али повеќето... Повозрасните би рекол над 20-тина години многу добро ги знаат сите ликови кои што да. Ги имитираш, вклучително и мене. Мислам дека мене изворедно добро ме фаќаш, иако тоа штипското малку на велешко го праеш, види. Па за ние се штипско велешко правиме. Ние у штип имаме пастрамајлија. Вие у велеш ставате јајце у пастрамајлијата. Не ме рчкај тука сега на велешка линија со пастрамајлијата. Значи пази сега. Не може да викате пастрамајлија, а да нема пастрама у неа. Значи, чекай, бе. Не може абе, така. Кај се ви делу немојте... по страмајлија јајца да се става. Ама немојте да ги шверцате традиционалните јадења така на таков квислински начин. И што е тоа значи, пастрама? Тоа е прелилипутански, значи шизофрено е да ја викаш пастрамајлија, а да нема пастрама у неа. Е, ти војнишки град јадел ли си?
Како? Војнички граф си јадел. Командире, ти тоа си јадел. Ама во него нема војници, а се вика војнички граф. Добро, мамо, е добра поента. Не те утопа се, траша продолжи. Не, мамо, е добра поента. Ова ти се вика искуство. Да, мамо, е добра поента. Сега, која пастрмалја е поубава? Чекаме малко, ти колку години имаш? Сега му прашуваш, а па си е вили мене? 23. А ти? 26. Вие ви фалат уште некои години да дојдете на моје. Заедно. Заедно? Па не, па да, у ствари, да. Значи, види, јас сум натурализиран скопјанец, ама тоа Штипското не можам да се ослободам, па се тешам со генио Жан Митрев, со академико Жан Митрев, нашиот доктор од Штип. Он го чува Староштипското, он збор, да, не он така зборува Староштипски. Ја не можам, кога идам у Штип, имам проблем, не можам чисто Штипски да зборувам и ми се смеат, викат, види го како зборам. И сега, а ти тој момент го фаќаш, бидејќи има оставено кај мене така некои траги, иднаку тоа зборувавме денес. Јас од 18 години сум реално во Скопје. Ако го одбиеме раното детство на кое што многу и не се сеќавам, ефективни години, сум поминал неколку години во Штип. Јас сум у суштина аеродромец, у аеродром живеам 19 години, а во Штип 18. Ама уште ми се осеќа тоа, ти можеш многу добро да го скинеш. И сериозно имам до тебе еден предлог комерцијален, јас би платил за тоа. Ајде. Се случува понеку па да ме викат на 2-3 интервјуа на 2-3 медиуми. Ја немам сили. Додиш ти. Види. Двојник да ти видам. Порано имав посттравматско растројство, сонува в пукања, гранати, бомби. У последно време почнав да сонувам пожари. Леле. Ама ова озбилно, легнам да спијам гора, трва, шуми, куки, авиони брчат, хеликоптери, пожарникари. И малку кач почнаа да се подсмируваат пожарите, фанаваме со мечките, ми ја дадеа задача. Почнав мечки да сонувам. И најако една ног се будам испотен, горе шумата, ја трчам по неа, мечка ме гоне. Ти си смеса. А од другата страна учки пукат и по мене и по мечката, викам, ова крај нема стојане. Не пијам никакви апчиња. Има многу некои што си пијат апчиња, ја може највише едно пиво или чај. Но сега што е понудата до тебе? Некој пат се случува да ме викнат исти термин на два медиума. Тебе да те пратиме на вториот медиум, ќе треба малку да го нашвинкаме, да го разубавиме, да личи на мене. Па нека ме облечат. Малце треба косата да ише повише. Не, за листу се извини, генерале, ама малце ти е... Не да го ишиш, а треба малку да му искубат. Да го искубат. Да ми искубат. Прореча. Да ми искубат. Видам, ти можеш слободно мене да ме имитираш. Бидејќи на вистина, кога ме имитираш, сериозно много добро фаќаш. И Стео Пендаровски, председателот, добро го фаќаш, и Тала Джафери, Васко Евтов е врв. Васко е. Се надевам дека не те се лутат, мене ми е интересно. Никој со сите имам век исконтактирано. Апасиев исто така, јас со Апасиев бев реално на дуел на Канал 5, никој не, на... никој не се нафаќаше со него да излезе на дуел. Отија бил многу интелигентен и многу јак говорник, он има там на тоа факултетот, докторато. Учат како вештини на говорење. И барале, вика, да најме некој што е добар говорник, око Апасиев, бирале, бирале и на крај вика, ти само можеш да му парираш. Инаку, тоа, тој дуел... Ама беше много, много коректен дуел, ќе извадете очи за малку. Тој дуел е тригерот за сите видеа, да знаеш. Значи, тој дуел на вашиот Апасиев, ќе го изгледам еднаш. Тој беше тригер за моите видеа, односно инспирацијата за како да тргне првото видео кога одат во кафана политичарите е токму од тоа, од тој дуел. Моментот кај што кај мене во видеата вика Стојан Чангелов, вика, ако не се сеќаваме кај точно дали е лево или десно кафанчето, ќе одиме право. И Апасиев му вика, немој мене право да ми предаш. Тоа е од тој дуел. Сите видеа се инспирирани, почетокот се инспирирани од тоа, од тој дуел. Ова е многу добра активност, сакам да продолжиш, прави видеа, инаку чисто да знаете дека ние политичари ти имаме една особина меѓу себе да не вадиме очи. Понеку пат во дебатните мисии изгледа као да ќе се степаме, так. Ние предходно се шегуваме и потоа, ние не ги доведуваме гледачите во заблуда. Значи имаме различни ставови, понеку пат жестока реторика и ќе се расправаме во моментот кој ќе се спушти завесата, ние сме пријатели, пиеме кафе, разменуваме мислења, но не ги менуваме ставовите. Так. Значи јас со Апасиев имам многу коректна комуникација и прогнозирав
на последните парламентарни избори, дека нема шанси да освои пратеник. И они се сили, а ние ќе влеземе у собрание, ја му викам, ти ќе влезеш у собрание, а му бифето, ја частам кафе. Кафе. Му стана пратеник. Ерски е да признаеш дека така, грешеш. Така. И му пишав явно, дека сум погрешил во проценката и го поканив во цук на кафе. И он дојде, јас бев тазе директор неколку дена, уште не бевме средени како што треба, ја лично на Плинско му варев кафе и ја обиви фотографијата со Апасиев. Викам, слушай, извини, сум погрешил. Така е. Това е прогноза. Но и со другите, со Талат Џафери, бев многу, би рекол, закрвавен политички во еден период, му организирав протести и така натака. Сега имаме добра комуникација. Со Стево Пендаровски имам изворедна комуникација, уште од опозиција до ден денес имам голема почит кон него. Иако и тоа е доста хейтен, као човек е многу учесен и многу добар, не е лош човек. Но имам комуникација со Мицковски, со лидерот на ВМРО ДПМН, се видовме во неколку наврати, зборувавме за проблемите на бранителите. Не можам да го фатам, Мицковски не можам да го фатам. Оно Скопје, како ќе го фатиш? Не, гласот не можам да го фатам. Комуњаре не кажу. Види. Поентата ми е дека ги знам повеќето, имам коректна комуникација и така треба да се однесат и граѓаните. Она е закрвавено. Сега ние кидеме со Филип Петровски, си ми имале многу јаки дуели кои што наликуваа као на, мислиш, ке се степаме. Ние сме биле пред и пото, сме имале една коректна комуникација, сме имале различни ставови, тоа е доста жесток. Така, да. Еднаш му направив една финта со која што не може да се помири лут ми до денес, иако зборувавме. Во само вистина, на почетокот на емисијата го има тој клип, се ширеше со молњевита брзина. Водителката ја најавува емисијата и вика, вечерва во студиото имаме двајца ветерани. И на мене во моментот ми текнува, се вртам кон неа, зари вие учествувате во 2001. И ова, вика, па не, ја не бев водителката. Јас и па кој е вториот ветеран? Она вика, Филип, ја само погледав и толку. И штама. Инаку, да, Филип има доаѓено на борбена линија, оној настанот со минофрлочот, гранатата ќе го утепаше него, падна до него, како пратеник беше во Тетово, потоа на крајот на војната беа во лавовите со Пандов, беше доцнено, сепак е започит, облекол униформа, дошол на терен, видел како е, но во понеку пат во тие дуели има многу, понеку пат има и смешни ситуации. Имам и некој би ти раскажал, понеку пат сме се убивале од смејање. Имав ситуација само еднашка да добијам напад на смејање, да не можам да продолжам снимање. Среќа на 24 вести беше со снимање, ме прашува за мигрантите. Ова, ако бев во опозиција, јас му одговорив нешто, они имат уплав од Македонија, ние со возови ги сгазивме, пошто знаеш колку да ги изгина. И ми дојде така една смеја. А понеку пат во овие емисии... Немо јако се смеем на суд заврш. Има интересни настани, види, има интересни настани кои што можеш некој од нив ке ти кажам, некој се снимени, бидејќи ги има сите на YouTube. Па ја црпам инспирација тоа што е да снимено. Сега сигурно позади тоа има уште многу повеќе материјал. Сега веќе почнам да ја користам и у стендап, тоа ми е ново, треба да ви го кажам. Утре сме во Public Room, ако сте... Би било многу нечесно, ако не ме викнеш утре. Еве, одма сега кажувам, утре сме во Public Room вечерта, ако сте во можност... Имаш ли? Sold out, ама ќе имаме... За стојаќе... Шо бе sold out, абе, до тебе ќе стае стол, што треба. До мене ќе седнете, како, значи за вас има. За вас има. Бев на... ме викна... Тино Јатанас. Да, е, па сонив сум, сонив заедно. Ме викна на еден стендап. И отидов со задоволство и они почнаа нешто како не, они, абе, ако нема врска, тоа е хумор, па, ну, така е, така. Не можеш да видиш јавна личност и да ти смета така шеги на твоја сметка плюс пристојни. Да. И овој кажа нешто смисло како Стојанче, сега публика. Public Room беше она малата горе, да, во Public Room ја мешам со станица 26. Не, малата е Public Room. Он вика као Стојан, че вика да не ни мавне некој шамар, и викам, ја не мавам шамар, ја мавам глава. Публиката се уде под смејање. Ти зборам во живо, ја поима на што ја кажат. И овие се изнасмеја. Утро од колку часот? Од 8 часот почнува, така што... Но јас не би сакал да ги лишиш граѓаните од ово задоволство, затоа направете неколку. Мене знаеш ли кога ме викнал? Никогаш. Зарем не заслужил да го викнеш, срамото. Гледаш, не го како викнеш, ме не те викнеш? Како ме не те викнав на стендап? Кај ме викна на стендап? На кој стендап? Не бе, ти ја викна да слушаш. Стефан Назаров, знаеш и зошто во Велес ги чекат пола саја пастрама или иде? Зошто? За да стасат штип.
Ја знам ова, старе! Ова е античка. Античка! Јас би сакал... Ајде би ти дојди утре, ти тебе те канам утре. Не можам утре. Е, гледаш ми? Сам ја пошти! Би сакал уште малко да останеме јас и ти. Кратко да промовитиме, фаладим да уште да ја викам, ја мислам дека испадна много интересно, так, малко се насмееме. Ке излезе со глава на рамења, малко се насмееме. И друг пат кога ќе се шегуваш на оваа сметка, помисли на ова. Да, ти види како што ти даја Лазаров. Па добро бе, можеш некојаш во тие заебанците да ме наприш дека сум нешто надпросечно паметен, дека не. Е, па ајде ќе направам се, па нигде не. Ама така повеќе ќе се смеат, барем она по што не ме сака. Речи овој ствато е бистар ке сута под отсмејање. Ајде во следно да видам. Си имате инспирација. Останете, правим мала пауза, повторно 30 секунди, се враќам уште 15 минути максимум. Стефан, да не претераме. Уште 2 сати помина. 3. Три сати. Уште 10 минути. Три сати. Ти издржиш тоа, чуше 10 минути. Одија, пауза. Јас ќе издржал многу повеќе. Така ти ќе издржи. Пауза кратка, пуштете и се враќаме за минута. Се враќаме назад. Мислам дека ете малку освежување беше од целиот муабет и траурните искуства. Сакав да се завршиме јас и ти сепак на овој подкаст. Нешто што најмногу ми се свија и тебе, што можеш да бидеш од и да зборувам и за многу сериозни работи, за политика, меѓутоа да прифатиш и шега на своја сметка и да го направим и ова. Единствено што не те прашав како тема вечерва е тема бранители. Би сакал да го спомнам настанот кој што беше, мислам, дека месец март, на кој што положивте и цвеќе во Жена парк. Таму изјави дека доколку владата не ги обештети семејствата на загинатите бранители, полицајци и ранети воени инвалиди, дека ќе ја напуштиш коалицијата. Имам ветување дека ова работа ќе биде решена, се надевам. Не е проблемот во примерот, значи македонскиот дел од владата сака да го надмине овој проблем. Имам силна поддршка од министерот за одбрана Славјанка Петровска, од министерот Оливер Спасовски, од примерот. Проблемот е во ДУИ, но на една коалицијска среда на која што присутствуваше Али Ахмети покажа подготвеност да се зборува на оваа тема, но помина повеќе време, имам друга идеја, но ако навлезам во објаснување на овој момент ќе изгубиме многу време. Ќе ми дозволиш да кажам само неколку многу важни работи. Ајде. Се слушао често да ме критикува дека не сум реализирал некои работи. Јас ќе кажам вака. Ние формиравме партија од Сдруженијето Достоинство, прераснавме во политичка партија Достоинство со собирање 1000 подписи. Во тој момент јас работев во МВР, имав доста добра плата за наши услови. Јас го напуштив МВР. Формиравме заедно партија, доживеавме дебакал. Во 2011 година листите на Достоинство во 5 изборни единици ги водеа старешини од специјалните единици, од посебните единици. Честни, искрени, борбени луѓе ми, у кои што јас бев носител во третата изборна единица. За жало, освоивме околу 9000 гласови. Во 2014 повторно излеговме самостојно како Достоинство. Ја напуштивме коалицијата со СДСМ и излеговме самостојно. И повторно освоивме 9300 гласови. Во политиката е слично како во кафана. Во кафана колку пари, толку музика. Во политика колку гласови, толку политичка мок и толку решавање на проблеми. Да гласаа бранителите, сите бранители, нивните семејства за достоинство, како што учките гласат за ДУИ, зашто морам да и честитам, бидејќи учака традиционално најголем дел гласа за ДУИ, иако сега последно време има и таму превирање. Да гласаа за нас, да освоевме 30 или уште повеќе 50.000 гласови, тогаш јас ќе можев да испорачам многу повеќе. Што да правам јас со 9300 гласови? Можев да се повлечам, а можев да работам по линија на понизок отпор. Ако не бев јас, Стојан Чангелов и Достоинство,
Сдружението и партията, каде што има многу храбри македонски бранители. Војната од 2001 година одамна ќе беше заборавена. Уште во 2007-та, кога формиравме достоинство, веќе никој не зборуваше за 2001-та. Јас ќе ве прашам, кој зборува на теми за 2001 година, освен јас, јавно? И кога ми наоѓа некој мана, јас никогаш не сум правил обструкција на сдружение, на бранители, ова го знаат сите. Ако некој смета дека мојот метод не е добар, па нека формира сдружение, нека формира партија или нека излобира во неговата матична партија, ако е во СДСМ, ако е во ВМРО ДПМН, нека направат нешто, нека не чекат на мене, бидејќи лесно е да кажеш вака не треба, окей, не треба вака. Тогаш кажи ми како. Ја волку умеам, волку можам. Ако може некој повеќе, нека повели, но неправдата која што е нанесена на овие 15-ти на семејства на загинати бранители и јас зборувам 30-ти на војни инвалиди, но најверојатно нивната бројка е многу помала, прашање дали си 10, јас ќе исправам. Јас ќе исправам ако некој не ме превари. На овој или на оној начин, дополнително ќе кажам кој е начинот, имам една жална вест за луѓето од достоинство. Живко од Битола почина пред 10-тина дена, нека му е лесна земјата, татко на Божиновски, припадник на последните единици кој што беше запален кај Вејце, има едно многу траурно видео, ги повикувам сите кои што ја гледат или ќе ја гледат ова емисија, да го отворат мојот YouTube канал. Јас не ме следат многу луѓе, бидејќи не го работам каналот. На него има неколку видеа за 2001 година. Како едно е за заседат Стојан Чангелов, мој личен канал. И нека погледат едно траурно сведоштво на таткото и на припадника на посебната единица Сашо Гилевски, кој што зборува за оно што го доживеал кога ги извлекувале запалените тела. Имаме снимено до сега 5-6 и сега 3 епизоди, некои 7-8 епизоди, но има проблем при барање на луѓе да сведочат за 2001 година. Луѓето се чувствуват непријатно или се плашат работот во полиција, во армија. Исто не е точно дека сите бранители се на маргините на обществото. Професионалниот состав на бранители, работот во МВР и во армијата, еден добар дел од нив напредува. Ние имаме многу команданти, високи старешини во МВР и во армијата, кои што се учесници во 2001 година. Имаме 5-6 генерали армиски од 2001 учесници, за жал еден дел од нив сега се елиминирани, но Хаджијанев генералот, учесник во 2001 година, Орце, генералот, командант бивш на Тигрите, па и сегашниот началник на генерал штабот е исто така учесник во 2001 година. Пратеникот Ковачки, полковник Ковачки, сега е пратеник, значи учесник во 2001 година. Имаме на неколку други позиции луѓе кои што биле во 2001 година учесници. Проблемот се јавува кај резервниот состав. Да, тој е фрлен на маргините на обществото. Нито еден резервист нема никаква бенефиција од оваа држава. Барав со закон да дадеме на луѓето некое симболично право. Нам не ни требат пари, иако и помош финансиска не е лошо да добијат оние кои што се наоѓаат во лоша состојба. Но ни треба едно благодарам од државата. Тоа сме го заслужиле. Оке, јас сум предавник, сум го сменил името, но тоа што го направи во 2001 година, јас крв дадов за оваа држава, ја дадов мојата крв и ја натопи испуканата сува рачиновска земја. Многу тешки моменти, сум гледал умрени млади луѓе, сум тоалетирал мртов специјалец од 22 години, таа епизода не јас ни спомнав овде, со неговиот татко, кој што беше ранет на моја наредба, сум доживеал пекол. Зато денес се борам за помирување и колку и некои работи да ми биле неприродни, особено помирувањето со УЧК, ние мораме како општество тоа да го направиме. Јас носам одговорност, сакам нашите деца утре кога ќе излезат во град да се вратат безбедно дома, а да не се исколат заради некој крст кој што сака да некој да го сруши. Така. Значи не смееме да ја подпалуваме меѓуетничката атмосфера, затоа што на крај во Скопје ќе се почувствуваат последиците. Ќе се тепат помеѓу себе. Успеавме како влада во тој дел да направиме корекција. Повеќе нема тепачки на етничка основа во автобуси или ако има се многу ретки. Бидејќи тепачки има и меѓу македонци, тепачки има и меѓу албанци. Тоа е мојата цел, а и ќе дадам се од себе и понатака да работам на процесот на помирување. Јас сум од Штип. Јас немам нити еден другар албанец. Ја во приватно време не сум седнал со албанец на кафе. Освен ако е тоа службено или политички. Од Штип и во Скопје живеам во аеродром. Така што не сум измешан, но во ЦУК работат доста албанци. Еден дел од нив не се покажаа најдобро, но има одредена група брилјантна. Имам во еден-два албанци кои што извонредно функционират. Имам албанци на позиции кои што извонредно
ме почитуват и работат. И ти има за мен една поинаква, би рекол, погрешна прецепция. Зато што лесно е да мразите некого кого што не го познавате. Се семено ако тој некој ќе го запознаете. Окей. Станче, фала ти многу што дојде вечера. Се надам дека си помина убаво. Колку што можеше, мислам, убаво од аспект на... Еве, доби заслужено време што... Ти благодарам. Мислам, се надам дека ќе имаме и парт 2. А да го направиш ти ова на неколку епизоди за гледање од една шова, ја не би го гледал, многу е. Делиме теми, се вика тоа. И точно гледачите ќе можат по завршување на овој подкаст да се видат во истото видео. Во истото видео. И јака финта, на мора која, да ме научиш. На која минута што збориме? Јака значи, финта. Си гледаат во 3,5 сати, на сат и половина се збори за војната, се збори. Така да тоа. Добро ли спомина? Супер. Така. И джусот од портокал беше добар и водата добра. Но навистина времето ми летна. Иако во кафана со 2-3 пива малку пожестоко ги раскажувам овие настани. Види, следен пат само ти кажи. Ќе донесем ми пиво тука. Нема, ќе треба и овие ние микрофоните сме... да ги однесеме во кафана. Ние сме слободен медиум, тука немаме ограничување. Али кафана, рок кафана. Рок? Кај што ќе има рок или техно или хаус. Не можам да слушам турбо фолк. Отровно е, тоа е отровна музика. Ќе слушаме само една има вистина. Може, ама... Има една Македонија. Е, ќе завршиме тогаш, ќе почнем. Пеа парчете ја, па ќе биде наша најмила. Видиш? Делете ја парчете ја, па ќе биде наша најмила. И ништо од интервјуто ќе пееме. Зашто да не? Луѓе, фала ви многу за уште еден подкаст. За... Фала и од мене. Да, за уште една убава енергија, поддршка од вас сите. Се надевам дека ќе ставите еден лайк за овој подкаст. 1200 има, не гледате околу 5000 цел подкаст. Верувам дека уште еден рекорд е срушен по завршување на овој подкаст. Ке објавам на стори, не знам колку е во моментов. Продолжуваме турбо до нова година, без застанување. Стојанче Ангелов се покажа... Многу добро вечер според мене и многу искрено и многу ми е чест што токму кај мене зборуваше за некои траурни искуства. Бидете ми добри, поздравени. Неделава само да кажам дека почнувам со уште еден нов проект кој што ќе го снимаме четврток и петок. Промоција на наши места, македонска традиција, македонски села. Ќе ви објаснам малку повеќе околу тоа. Што повеќе, да сте ми здрави и живи, добра ноќ од мене. Се надам дека ќе го споделите овој подкаст на секаде и многу брзо ќе стигне над 100 000 прегледи. Чао, чао.